Добра вечер Македонио, добра вечер на сите. Опуштено издание уште еднаш, уште еден вторник 10 часот. Ви благодариме што сте тука со нас. Веќе гледате кој е денешен гостин. Васко Тодоров, добра ви вечер. Со вие до сега бевме на ти, дали не, може на ти? На ти, на ти. Да си бидеме опуштени. На вие, ако ми се вртат на вие, почнем да се вртам, да не има некој позади мене. Тука да видиме, не знам кој, колку сме. Види, од големо почитување сепак, јас сум нели многу млад. Хвала ти на поштовање и ја те почитувам тебе. Јас сум израснал со твоите скетчови, сум израснал со К15, сум израснал буквално со твојот лик и на Бубо Каров и на Бранко, така да прво да ти кажам дека ми е чест што си тука. Фала ти, се надевам дека во наредните 2 часа колку и да траеме ќе си направиме еден убав разговор за твојот живот. Гледачи веќе се забавуваат со нас и ќе бидеш искрен. Мене ми е драго. Па ќе бидам, колку зависи што ќе ме прашаш сега. Ќе пазам, ќе пазам. И јас сега разбрав што е тоа подкаст. Јас сега гледам што е подкаст. Не сум знал што е тоа. Не си знал што е подкаст? Не, си ти сега ми објасни. Да, подкаст вака е со микрофонот. Види, ти си бил у радио. Само тебе. Сум бил сегде. Само у радио немало камера. Ама микрофони вакви имало. И немало вакви изрази. Да, е немало. Подкаст е поново. Подкаст, добро. Пред да почнеме, само би сакал да се заблагодарам на моите поддржувачи, пред се Мебел Ви. Знаете дека најквалитетниот мебел го имате токму таму. Благодарам што се со мене тука во заеднички во подкастот, исто и со Лонзо Бави на Трен Тас. Вие ќе можете да поставувате прашања во коментари, меѓутоа денеска ќе се посветиме секако многу повеќе на муабетот со Васко. Долго сакате да го поддржите подкастот, знаете дека имате опција за донации и пратете на што збориме за да имаме убава конверзација со вас и така натаму. Васко, ти си човекот кој што може многу да се научи. Меѓутоа би сакал да си започнеме од почетокот, да те навратам малку во далечните 60-ти години кога се роди. Ти си од Радовиш, така? Да, меѓутоа точно. Таму си до својата трета година, четврта, точно, ако не промашам. И многу интересно за мене што ти се преселуваш буквално кога се случува земјотресот. Во едно интервју се нашали баш видов, си кажал на мајка ти, мамо, земјотрес има, ја идам да спасувам. Да, да помогнеме. Да помогнеме малку. Јас сум 65-та точно, јас сум живеел дока 68-та в Радовиш. Земјотресот оде 63-та. И уште имало последици. Јас за тоа, јас како мал, да, тоа им кажав, ја одам у Скопје, им треба да помош на луѓето. И они морале да дојат со мене, моите, пошто кој ќе ме носи па у градинка, нормално. Знаеш како, јас три години, мора некој да ме носи у градинка, како? Па и нормално. Они силом прилике дошли кој со мене. Кој ќе ти спрема ручек до ручек таму, така? Да, и така да јас, баш така, јас многу интервјуа сум го кажал тоа, викам, јас сум Скопјанец од Радовиш или Радовишенец од Скопје. Се ми стои. Е па тоа ќе те прашав, што ти е поблиску душата, Радовиш или Скопје? Се ми е блиску, се ми е блиску, се Радовиш, види. Јас не се сеќавам у Радовиш кога сум живеел, меѓутоа имам убави спомени. Сум бил, значи памтам и веќе бев пораснат, одев додека беше баба ми жива, баба ми, дедо ми, додека беа живи. Ние сме Радовиш, цела фамилија. Ви, пази што збориш, Радовишани може... Е, дали има од Радовиш, да. Пишете у коментар да ги поздравиме Радовишани. Радовишани, јас сум, значи, кога ме прашат од кај си, ја викам од Радовиш. Да. Бада што јас стварно не секам кога сум живеел таму. Преку лето одев таму. Аха. И кога бев... Кај баба. Одделени, кај баба, кај дедо, да, одев. И ми беше многу убаво. Зошто баш, мислам, зошто во Скопје? Како одлучуваат твоите родители нели во таков период, земјотрес, малку нестабилно време, сигурно за Скопје било, нели им било страв да се преселат во тој момент? А, па тоа треба да нив да ги прашиш. Татко ми не можеш да го прашиш моментално, затоа што е починат. Почива мир. А мајка ми можеш да прашаш... Не сте правили муабет на таа тема? Не знам зошто, јас... Па не сме правили, не знам, некако така им дошло. Појма немам, они... Вајда за боље живот, за поише опции. Не, за боље живот, за веројатно за поише опции, за поише, не знам што. Така микрофонот, микрофонот. Вака? Мојот? Твојот. А, јас сум многу гласен, ти си многу гласен. Јас сум окей. Ти си окей. Имате инфо таму, тон имате, добро. Дечки, ако нешто со тонот, слободно у коментари, фала режија, екипо. Па зошто се преселиле? Така одлучиле. Да. Ја стварно ми е умагла мене, пошто сум имал 3 години. Си бил многу. А каде ви е прва населба? Кај сте се... Острово. У аеродром? Да. Острово, јас живам, Скопјанка.
Острово до... Стар аеродром. Па, чека, стар аеродром. Прво одделение јас учев во Браке Меладиновци. Стварно? Да. Та, па, аеродром не постоеше, баш беше аеродром. Значи, ти си аеродромско дете. Таму, аеродромско дете. А, па чекај се, најдовме. Имаше пазарче таму, имаше таму живеевме. И после таму, од прво до 72-а, се преселивме у Козле. Козле беше крај на свет. Сега најубаво мало. Автобус, па името те поздрави, автобус. Козле. Ма, имаше шини тука, значи имало... Автобуси имаше тогаш? Как... Као сега јас? Појман, имаше, како имаше, не, 5 седмица уште е у Козле. Аха, Имаше автобус, имаше Козле, беше ти... Јас сум у Кулите, значи кај Канцона, ако знаеш каде е кафаната. Знам. Тука, ние сме први станари тамо, тоа било, пази, Ѓорче, какво влае, какво Ѓорче, Козле е името те поздрави, што би можело Козле да значи? Кози. Кози, да. Па нешто. У Ѓорче идале со испраќање. Со испраќање. Одам у Ѓорче со сендвичи, со банкети, со... Да, да. Тоа време немавте да. Сигурно, тоа не си, немаше нема. Мобилни... Како се договаравте, се наоѓавте? Какви по фиксни, по... Види, сите бевме договорени. Имаше, имаше телефон у предсобје. Еден. И толку. Со Милето, да. Со ме влезеш, тоа е телефонот. Милето, што бе, Милето, Милето, сека баба на телевизор. Доле влечките, кондурите тука, телефонот у предсобие. И сите бевме договорени, точно две недели унапред се договараме и договорени сме сите. Сега 200 пати се слушаме и не сме договорени. Да. Е, која ја ти интервјуо, три недели се договараме. Три недели се договараме, ке се договориме, ај чека, па денес уше 5 пати да се чуеме нешто да не има проблем. Да, да. Види, до шо е тоа, до навиката ли е? Шо се смени? Навиката, види, што се смени. Или си верувавте порано поише? Сите сме, сите та... Јас гледам друга работа. Има еден чуден феномен. Јас сум социолог, иначе, да, по вокација. И К-15 е социологија, тоа што сме го правиле ние. Па се е социологија. 99% од темите што ние ги третираме у К-15 е социолошки. Да, да. И, знаеш, та, има еден чуден парадокс, вака ја што гледам, колку се тие, колку е таа технологија на, за комуникација по-напред, колку се по тие средства... по-бројни и по-усовршени за комуникација, толку се луѓето по-тугени. Да, да, да. Чудна па, работа. Направи и социјалните мрежи. Чудна работа мрежи. Е тоа. Ние порано, пази, ја бројот мој не си го знам на телефонот. Не си го знаеш? Имам 50 броја, знаев на памет. Јас носам тефтер со мене, стално имам 10 телефонски бројеви тамо, за ако си го изгубам телефонот, да можам да го побарам да од тебе, спасиш. Молим те, не да се јавам негде, да дое некој да ме земе. Еме донација, некоја само се заблагодарам од мене тука малце покасно ми излага. Ирена, фала ти на 10 евра. Да знаеш ова, има донации, ни пуштаат музика, тука и се радуваме. Супер. Подршка од Ирена, еве. Баш фино. Собираме пари. Баш да се преживе. Баш убо. Не си ги запишуваш, тоа ест, ги запишуваш ти контактите, ама фактички ако се изгуби после тоа, за да можеш да се јавам. 10 имам само. Најблиските што ми се да можам да се јавам од негде. Па 10, 7, јас дам број на татко ми само, ако не се јави, али има една фора, види. Сите го знаат бројот на полиција. Значи, 192 ќе се јавиш и тоа е тоа. Тоа ти е што го сеаш на полиција. Дојдете, многу сум пијан, дојдете, дајте да дувам. Да дојдете да соберам. Под хитно ми треба да дувам, ако може. Да се снајдеш. За дување, да. Да се снајдеш, да се снајдеш. Колку вашата генерација имаше проблем на адаптација според тебе со толку голема промена еве во твоите детски денови и не сега туку 2000-та веќе од натаму кој излегува Pentium, Kets, Pentium 2 до сега веќе има коли што возат на струја. Абе не види, не Pentium, некој да ми кажеше ние пред 20 ние, значи немаше прво беа пејџери. Немаше ни пејџери. Пејџери са, пејџер да извадиш прво, не знаат децата што е тоа пејџер. Ја не знам, не сум знам, ама не сум видел. Па и ти не знаеш. Ама некој да ми кажеше пред 25 години, пред 30 години, дека сите песни на светов и сите книги ки ги има овде у ова и у помало од ова, ке го направиме будала. Да. И тоа е многу, значи последните 20 и кусур години, таков технолошки е напредок, компјутерската приказка нарочито, има поголем него предходните 100 или 200 години. Многу. Ова е страшна работа. Сега пази, CD-то кој искочи дедето негде крај на 80-ти години, CD. Па паднахме у несвесниот CD. Сега CD да извадиш си катастрофа. Оно и мобилниот... Нема нешто да го пуштиш. Мобилниот кој цигла.
Мобилно од како цигла и сто. Тоа било, мајка ми макажувано. Што да ти кажам, чудо, имаше скапи мобилни, ти имаше 5 мобилни у Скопје, 10 мобилни, па имаше 20, па после и така натаму. Кога ти е тебе? 94-та, 5-та, ние ми ги првите земавме. Да. Мобилни имавме, да. Значи бил К-15? Имавме, ние К-15. Од старцо со модерни работи. Много модерни работи, ама само ние тројца ке се чуеме, още 5 души има мобилни. Со кого се чуеш? Скапи беа? Скапи беа. Скапи беа, првите мобилни, значи како ти кажам, по 1500 марки, по 2000 марки. Марката беше, тоа ти е, марката беше многу појака пара од еврото. Дефинитивно, значи 100 марки порано да имаш. Барем јас такво чувствувам, 100 марки, да имаш у джеб, добро, 100 види, евра, ништо, нема врска со инфлацијата, сам тогаш сигурно едно леп да купиш не бил повише од 10 денари. Не, ама види, сега еве 33. Инфлацијата, вие не памтите инфлација, не сте ли биле родени 80-ти години, зашто кај нас со тие нулите инфлација, ти парите ги направија по пола метар беа новчаниците. Да, инфлација голем. Имаше страво големи. Имам имаше... видено ја. А уште ние се зезаме, уште знаеш да купиш лепи млеко е 5 милиарди. 5 милиарди. 5 милиарди, да, баш така. Чек, лепи млеко да купиш југословенските? 5 милиарди југословенските. Ми текнува на тие, да. Да се растори Југославија. И уште се зезаме ние, така остана тоа. Са, како било... Што правиме мојот сега? За цени бе, за телефонот? За телефоните, да, скапи бе, скапи. Замисли, 2000 евра. 3000 евра. И тоа наплати по, не знам, по 100 евра, 200 евра плати, колку взимале? Сега неко сега? Толку, 200-300 марки, ама другачие некако беше. И тогаш беа мали платите, ама други беа цените. Аха. Сега некако, што знам јас, барем јас така го доживувам тоа, може сум грешка. 100 марки беше многу посериозна пара од 100 евра. Не бе секако. Многу посериозно. Вие сте мали, не памтите тоа, ама... Okay, јас не сум бил роден тогаш. Па не си не бил. Не сум бил ни у план. Не си бил ни планиран. Не се ни познавале, мајка. Да. Каде завршуваш основно и средно? Па основно ти викам прво одделение, браке ме на Дирости островот, второ одделение, Владо Тасевски. А, Козле. Си сменил, значи. Па даде Козле, да, Владо Тасевски. Сега тоа е угостителско. Да? Бараките. Не знам дали знаеш кај е угостителско у Козле. Новото школа, знаеш каде? Кај кулите е ново, мислам, новото школа, сум да стае новото школа. Угостителско средново знам кај. Па тамо беше Владо Тасевски. Аха, знам бе на сама улица беше, што е на, на... Па, не, не, Партизанска? Не, на сама улица, не бе на Партизанска, не, не. Каршимак Петрол или шо сум? Не бе Козле бе. Гуц е тоа, ја, гуц, се избешав, се избешав. Не, бе, не ги знаеш ти. Се избешав. Не си се шетал по тоа мало. Види, Владо Тасевски 8, Георги Димитров гимназија и Кирил и Методи, социологија. Социологија. Пошто немаше други факултети тогаш. Ја студирав у Југославија. Немаше у Мала Речица универзитет. И у сите села немаше факултети како сега што има. Да. Е, кои факултети беа тоаш опција? Кирил и Методи, да. Универзитетот, толку. А зошто социологија? Па затоа што сакам социологија. Јас се мислев дали психологија или социологија. Па затоа што тоа е нај човечката, знаеш тоа, тоа што е зоологија за животинско царство, тоа е социологија за човечки то... род, човековото општество. Ти е криво што нема, не е точно дека не си работел по таа струка, бидејќи К-15 цело беше. Цело време сум работел по таа струка, уствари. Уствари. Не уствари, најуствари. Да? Да. Со К-15 фактички. Чиста социологија. Не, да. Сите теми што ги опфаќа фактички. Сите односи што постојат човечки во човековото општество, се што е врзано со човек и со неговото со општеството. Да. Значи, сакаш брак, сакаш односи на работа, сакаш љубов, сакаш комшилук, сакаш другарство, сакаш сето социјално. Се социјално. Кој ќе видиш? Се. Окан Кутле, фала ти на 6 евра донација, да си здрав и жив, фала ви што го поддржувате подкастот. Си зборувал многу за Идризово. Колку време беше таму? Беше во улога на воспитувач? Да. Тоа ти е прво вработување во животот? Прво. Како дојде до тоа да си вработен во Идризово? Па така ми излезе. Јас сакам и такви предизвици. Јас сум таков малку. Сакам некој... Пошто необично е, пази. Што, па, прва работа у затвор да работи човек, па, со секакви профили на луѓе. Со секакви профили, и таму има луѓе.
На секој може да му се случи тоа. Апсолутно. И така ми се падна и така ми се појави таква опција. И јас сакам, баш ми беше предизвик и работев таму. Не работев многу, јас скоро две години, помалку од две години работев, меѓутоа доволно. Некој интересна случка ти техни анекдота некоја. Ми интересно. Таму што со какви приказни се случуваше? Со секакви. Колку му е на тешко на човек во затвор? Нема ништо таму, знаеш, на секој, јас таму сватив само една работа, сватив дека не дај Боже да се најдеш на погрешно место у погрешно време, со погрешни луѓе. Да. Да, има стварно некој си го бара, некој тоа го прави намерно, меѓутоа стварно има некој приказни што лош хороскоп. Да. Може на секој да му се случи. А во кој затвор? Идризо. Ништо бе не тргни од себе. Ние сме сите тргни со обраќајка. Сите возиме, така? Кога да. Возиме кола сме потенцијални убици, кога сме пешаци сме потенцијални жртви. Да. Така е. Никогаш не крив ни дужен можеш беѓа да направиш. Така е. Никогаш може не да се случи Боже, се. Не дај Боже, така да таму има луѓе. Тој кој што направил, за тоа е осуден и седи таму. Е добро, од каде твојата амбиција? Еве, социологија Идризово, како доаѓа амбиција сега нели за радиото прво ќе правиме муабет, да имаш таква некоја амбиција за креирање на таква содржина како К15? Не амбиција, тоа искочи спонтано. Идеја. И уствари се најдовме, тоа не лежело, тоа било мој смисол за хумор, мој начин на интерпретирање на работите, значи таа сатира, тој хумор што сме го правиле, тоа не е паднато од Марс. Ми сме го правиле тоа и у друштво и сега и некако уклопи целата приказна и почнавме тоа да го правиме. Знаеш зашто те 15 почна како експериментален проект у ствари. Знаеш зашто те прашувам, дошо денеса кога ги запознавам педагози, социолози, многу ми делуваат на сериозни луѓе, не знам. Мислам ти не дека не си сериозен, ама тој хумор човек треба го поседува, треба го има. Види се. Шо мислиш за професијата? Хумор е многу сериозна работа. Да? Да, најсериозна работа е хумор. А не знам, ти треба се провери што ти значи тоа сериозно. Некој што има сериозна фаца? Не е сериозно однесување или мора така се однесување. Па не знам. Што значи сериозно однесување? Па, што седи тука и види, нема па, те молам. Со принципи, не, со молим те. Господине. Господине, ве молам, немојте така сега вие овде. Значи, види се, ќе се сложиш со мене. Сериозност е многу релативна приказка. Има некој, знаеш, кјути, седи, кјути, и вика, овој е многу сериозен, викам, овој не е сериозен, овој е глуп, затоа што не знае да прави муабет, затоа ти изгледа сериозен, дека е, нема. Има логик. Не да има, него така највише има, како нема. Сериозен, што е тоа сериозен прво? Сериозен, да, он е сериозен, прави муабет, а после иде и моча у лифт. Како сериозен бе? И види, може ја имам травми од... Како бе тоа сериозен? Значи, сериозен е многу релативен поиме тоа. Може да сериозно да мочаш у лифт? Не, најсериозно. Па, сериозно е тоа. Па не, ако не си сериозен, како ќе мочаш у лифт? Добро ти ова. Може да се измочаш, ти ќе се направиш слом. Добре ова. Ти да не се испрскаш, тоа е више сериозно. Да, треба да пазиш. Ти да фрлаат ѓубре од пети спрат, тие се исто сериозни има. Да, такви, да. Еве, тебе да, сериозно ти падна од пети спрат фасада. Мене, знаеш што, тоа ти кажам ја, уопште не ми е битна, кај нас, знели се, магистри, докторати, колку сакаш порано, тоа се викаше полуматура, сега се вика магистратура, само термините се сменети, да. И докторат имаш доктори на науки што фрлаат ѓубре од пети спрат од прозор, доктор на науки е види, тоа. Види, се има многу да. Доктори на науки има, со има магистри, има чио мига џура има, се има. Така да сериозен е многу релативен поим. Не, може мене ми мислам. Трава ми од детство. Кјути овој. Не бе мене трава ми се изгледа од педагози кои ќе ме однеселе да ме караат и затоа си ги доживувам така. Така, тоа се педагозите, ако си бил мало дете кој си мора озбуваат и настапи некој, не може педагогот ти, ако имаш 5 години, педагогот со вицови ли ке те воспитава тебе? Така, не може. Така е. Брат, така. Ти скара малко и мајка и татко. Си изнасмеа, луѓе, ова. Викат, те поздравуваат сите да знаеш, цар си бил. Фала многу, поздрав на сите. Голем цар си бил. Идјаме 1500 луѓе веќе гледачи, така да фала ви, дечки, на огромна поддршка. Дај прво за радио ово, кое радио беше?
Како влезе во радиот? Јас почнав на канал 2000. Влеговме брат му на Бранко. Владко беше музички соработник, канал 2000, тоа беше радио Урневес, тоа е македонско радио. Ти кажам, Бранко не беше тука, Бранко беше у Лондон, мислам, тој период, или у Барселона беше негде, една година, јас почнав тамо, тие, почнавме со монолози, како радио, значи, то што Малерот се појави како радиолик прво. Добро. Бранко се врати, после тоа цела екипа од радио Урневес, тие беа на радио Бубо, пола се починати, Бог да ги прости. Сите добра екипа беше тоа, нарава, ако не знаеш ти, не знаете вие, мали сте. И се отвори Нома радио, Нова Македонија, Нома. Која година ова? Нова година, ова е 90 и... е, која е? Трета. Значи година две пред... 93-та година, 92-та беше, бевме ние 92-та, 92-та, трета, тука е негде. Нома радио. Ние почнавме да ги правиме тие, Бубо беше уредник на забавна редакција и тука се запознавме у ствари ние со Бубо, исто, ние двајца, ја и Бранко сме од деца другари, од гимназија сме. И с тие монолози, јас и се книгата што ја направив, книга имам, монологија. Ако си монологија. Знам. Тие монолози се у ствари, јас после ги снимев и у К15, како радио, како ТВ монолози, како скетчеви, тие одеа на радио прво. Тоа се појавио, тоа што Малерот беше радиолик. Како си разговараш, на вакво си слушаат луѓе ова, немаат визуелно. Ти знаеш што е монологија? Е, да се објасне. Монологија е кој се обрекаш сам на себе и на сите. Тоа е интересен термин, тоа значи монологија. На сите, ама на... Знаеш, сите монолози на тоа, како вика, види батка, да ти објаснам, кој е батка. И он сам на себе си збори на батка некој. Фактички ти у прво лице, али у второ лице. Прво лице, али у сите лица. У сите лица. И види батка, кој батка се најде у тоа, ќе му објасниш кој, некој сите го слушаат тоа, ќе го видат. Види батка, да ти кажам кај грешиш. И се не знаеш дали на мене или на себе. Дали на себе или на сите. И на себе. Добро. Баш како у огледало е. А добро, батка од кај ти излезе? Батка. Батка е градски збор со батка. Шема беше у тој... Не било шема, никој секојаш било шема. Ја батка не го измислив, ја батка само го ставив у оптек. Иначе батка си постои како израз батка. Е, постоја, ма... У кавадерци викаат баце. А баце. Тоа ни остана на нас, например, баце како друже. Абе, ја знам што е батка, ама... Како брат, види брате, да ти види батка. Скопје, например, за батка, у кавадрци ти викам, сите ние од Бубо го попримивме тоа, баце, сите се викаме баце и на крај заборев луѓето како се вика, сите сме кај си баце, шо си баце, заборев како се вика човеков, од баце. И викам, и стварно ја ги зезам, викам, само јас сум баце бе, напиши Васе, кирилица и прочитај го на латиница, како се чита баце? Да, стварно, стварно, така се чита. Безле батка. Да, баш. И така како радио ликови, и тројцата, и после тоа. Знаеш кога има FM, кога имаш дружба, се препознаваш, и почнапе со К15. И баш не знаевме ни колко ќе трае, ни што ќе трае, ни 20 години. Јас не знам дали нешто во Македонија како продукција или како емисија од забавен карактер постоела 20 години. Игра на серија 20 години, не во Македонија, мислам дека у светски рамки на прси се броат. 20 години серија играна. Тоа е за почит огромен. 20 години во Македонија, да. И штета што такво нешто, не знам, дошло до ситуација да прекине. Се има почеток и крај за штета. Да, 20 години било, такви били условите, после се сменило и така натаму и така на... Немаш да трае 100 години. Абе, нормално се. Чекаме сега, знаеш, има, ние не сме од Марс, има нови генерации, имаме ние одлични глумци, имаме... Се има нови генерации, има сценаристи, глумци има. Се појави нешто. Мора да се појави. Како нема се е, појави. Е, Стефан сме, подкаст ние, направи. Ние не сме марсовци, така ние де. Сме тука. Така де. Сме македонци. Пред да ми збориш за К15, јас мора малце така по приватни прашања, мислам приватни, малце во младост, значи ти 100% сум сигурен дека ти си имал многу, како ги викаш, риби у својот живот. Значи дај за младост така искачав тебе со Бубо, со Бранко. Беше ли шармер? Како ги фаќаше рибите, кажи ми. Не, се фаќа, значи види.
За риби не правиме муавет, сите сме имале ние риби, сме имале девојки, сме се дружеле, сме се севзем. Па си, ние... Кај сме искачале? Кај што искачале сите, најверојатно. Јас до душа имав, јас сум малку по-другачиј тип, јас сум имал по места некој на страна што се... Не толку извикани, да, сме иделе по градските места, по сите места и по дискотеки, и по кафиќи, и по се живо. Меѓутоа, стално сум имал некоја база што била на страна некој. Јас сакам мали кафиќи. Да? Од секој сум сакал тоа. Да, бегаше от... маси, па бегаше. Не сум бегал, по сите гужви сме биле, по сите секде кај што имало нешто сме биле, секаде. Меѓутоа, секој сум имал некоја база што била некој мал кафиќ. За денски, за вам, за тамо печас маси, јас такви места сакам. Јас така. Не можам јас... Мир поиш. Гужи... Па да, тъ... по сите гужи сме биле. Сега посебно, сега, знаеш, после толку години, јас сум... И, имавте проблем, пошто многу популярни бевте у тоа време, млади. Не, ви досаѓа вака низ град? Не ти досаѓа никој. Тој е убаво, не ли? Читуваат. Дема досаѓање. Какво досаѓање? За мене не, ама многу, многу јавни личности знаат да си кажат, еј, не, ми си до град, ке ме замараат луѓе. Не, не, види, нема тоа, тоа е цекот на професијата сега, знаеш, од една страна ке ме замараат. Нека не се занесуваат тие што викаат, ке ме замараат, нема, тука нека не изиграваат, него тоа е цекот на професијата. Апсолутно. Че некој дошол сега, ние, знаеш, седиш негде, јадеш и на секој втор залак треба се сликаш. Ке се сликаш, јоро ке играш. Така де. Дошол некој да ти спочитува. Нема пубо нешто за тоа, нели? Не, апсолутно. Тоа е признание. Значи, па, значи, тоа значи дека тоа што го работиш ти... Вреди. Им се допаѓа на луѓето. Да, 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 да. И некој го почитува, тој доаѓа и вика, дали може да се сликаме, дали може, како не може. Апсолутно. Да бе, на, на човек како му е... не може, тоа работа. Тоа чест. 5 минути, од 5, кој 5 минути, 20 секунди од твојот живот. Чест. Он ќе го памти тоа цел живот. Што ми беше, значи најголема чест, најголемо признание ми е сега ти кажам јас книгата, значи тие монолози. Книгата е излезе. Траша ми донесеш. Корона. Ќе ти ќе си купам. Требаше, не, ќе ти требаше ти, но немам дома, ќе ти донесам. Ќе си купам. Да. Не, ќе си купам. И на овој значи тие монолози јас ги имам напишано пред КП, значи тие се 30 години и кусур напишани. Јас си у КП-15 ги снимав и јас книгата не ни направив промоција, сакав промоција да правам Фати Короната, сред корона беше готова книгата. И сега се договараме, Арсламина ми издаде Литература МК, они се многу сериозно издавачка куќа, се готова книгата. Имав договорено и из Македонија требаше да правиме. Викам, луѓе, што да правиме? Корона, карантинот Фати. Не можеш да правиш собирање. Викам, ставаја книжари, викам, ќе правиме корона, друг пат. Имам видено 2000 примерот да се направија, или? 2000 се продадени, околу 2500, беше книга на годината, значи без никаква промоција. Браво. Мене, што ми изненади, што, најпријатно, значи, јас, они ме вика, они се организираат нивни, продажби си имаат, они вебсайт нивни, не знам, портали имаат нивни, вика да дојдеш да подпишуваш. Сите мол имаат голема книжара, знам, знам. На трети спрат. Па и Визгет мислам дека имаат. И викам, ке дојдам, како нема да дојдам, и ми изненади што... 90% од тие што купиле книга што беа тинејџери, деца што нешто не биле родени, не биле планирани, нивните родители биле помали. Зашто ти изненадува тоа? Ма, ма, не, гледаат уште луѓе ка 15. Гледам, да, гледам, баш ме изненади дека таа приказна уште жива. Како и многу не? Е жива и гледам нови генерации растат со тоа. Јас и по книгата го видов тоа. Значи, дете 15 години, 13 години, 16 години, 17, тинејџери, баш тинејџери. Вика, батка, викам, батка, како батка, викам, може ли, како бе, викам, дали може, како викам, да не. Деца, уф. Нема, нема по-големо признание од млад човек кој ќе те афирмира, мислам, у секој случај. Најголемо признание. Нема по-големо нешто. Нашева работа, нема лажги, нема факење врски. Нема, нема. Ако те бива... Молам, гледај го скетчот, многу е добар, не, а, да, важи. Да, да, да. Апсолутно. Или е добар, или не е добар. Е, добро, како го правите К-15, концептот, пошто, ево, ние, еве се, јас ја работам, млад сум, нели, тешко е да смислиш нешто толку оригинално, а да не е било каде у светот направено. Не, а вашето не беше направено. Не, приказа, не, не. Па ние за и тоа, тие фризури, јас многу, јакни... Јас сум многу, ние сме горди на тоа, тие, пази, тие ликови прво, значи, К-15 не личи на ништо друго, освен на К-15. Ние не сме взимале... Не е имитација на ништо. Јас извинјавам Сунгеров. Сунгер, извини. Батка. Извини. Сунгер.
И знаеш како се размавта. Да, да, да. Да не го исечам само. Ништо, ништо. И е, овој, ние направивме, значи, хумор и сатира, нашата сатира и нашиот и рекламите што ги прави, маркетингот беше оригинален. К-15 не личи на ништо друго освен на К-15. И тука сме многу горе зашто направивме оригинална варијанта на хумор и сатира. Оригинална наша, тоа не личи на ништо друго. Заради К-15? К-15, знаеш зашто вика? Знаеш што е К-15? Знам, зашто вика, доаѓа крај на години, чекаме да земе К-15, а никој не го добива. Па затоа се вика К-15. Така му. Виш како си сватил? Ама не, ти, не си го сублимирал, не ти го, не си го споил. Сите чекаат К-15. Сите зборат за К-15 и кога ги добиат К-15, врска нема. Така? Зато се вика К-15. Кај вас имало врска? Е, па добро, за тоа се вика, тоа е символиката. Сите влеле К-15 и кога ги добиат К-15, везен нема. Отишли пред додојот. Да, па, врска нема. Врска ништо. Нема. Да. Кај ви беше првото појавување телевизиско? Наеден. Ние на сите телевизии бевме. Наеден бевме 2 години, 3. Не знам, и ја више. Ние сме чергари и со селење, и со простор, и со телевизија на сите. После бевме на Сител. Па бевме на МТВ. Само на Телман, мислам, на Телман не сме биле. Па бевме у Канал 5. Па бевме на Алфа. На сите, освен на Телман не сме биле. Шо мислиш да го правевте тоа во време на социјални мрежи како сега, например? Еве, ја градам канал, мене, например, веќе не ми треба телевизијите, можам да пласирам каде сакам. Ако го имавте, ако имавте таа опција, мислиш дека ќе обстаневте и многу повеќе? Па не знам. Тварно немам појма, не сум ни размислувал, нема. Ова е скроз друга прича сега, знаеш, ние работевме телевизија. Телевизија е друг медиум, сега ова е другачие. Значи, да, креативноста е таа, дефинитивно. Значи, тие скетчеви се може да дадат, и на YouTube ги гледаат луѓе. Уште ги гледаат тие нови генерации, сега нема капета Миле, за Миле Паника има канал, има 100.000 сабскрајбери, ако не, ти значи не, нешто. Не, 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 види, Миле Паника, мислиш да... Канал има, Паника, како ја шеам канал Лазаров. Да. Е, баш во моментов ја отворам, ќе ти кажам, 100.000 предплатници има. Okay. Одма сега ќе отворам. Okay, тој канал е ваш или некој си направил? Не, значи имаме ние Паника, скетчевите кај што се од К-15. Е, да гледаш? Скетчевите од К-15, Паника, да, тоа е наш канал. Ваш канал е тоа? Наш канал. Аха. Значи, тоа кај што се сите скетчеви, тоа е наш канал. Аха. Тоа е наш канал, сите скетчеви се тамо. 106.000 имате. Само има. Се, окей. Okay. 106. Океј, океј. Тоа е наш канал. Па зошто не продолживте на интернет? Па не продолживме, знаеш, некако се деси, тој стече отидов. Не се разочаравме, некако, што знам, спонтанно, природно. Заврши тоа. Тоа е тоа. Да. Добро, вие бевте едни од првите што воведува во Македонија таков тип на маркетинг пред се. Можеш ли малко да ни кажеш околу причата, бидејќи нели почнувате како екипа која што создава хумор и сатира, меѓутоа станувате сериозна продукција. Како започна таа приказна? Па така започна, затоа што тоа беше идеја... најгледана емисија, не наша идеја, значи само едно по едно се реде работите. Тоа е, значи, се е тоа наша идеја, наша приказна, тие скетчеви, тие ликови луѓето ги засака и тие ликови на нашиот тип на хумор и сатира го ставивме у маркетиншки момент. Добро, значи, да, тие, рекламите ги правевте. Ние сме, тие се како скетчеви реклами, значи многу другачи се од сите други реклами, има многу голем ефект. Mm-hmm. Затоа постоеше К-15. Тие реклами има ефект. Ние не сме добили еден денар од никаде. Збори за политички партии, за држава. Од никого, од ништо не сме добили еден денар. Нешто не сме добили, не зимале. Не е битно. Да. Нема везе. И, не, па така ќе насако. Па добро, нема везе. И К-15, ние направивме производ што сам се продава. Затоа и постоеше. Mm-hmm. Ако не, тие реклами има многу голем ефект. Што можам да ти кажам најслободно, значи, у маркетинг, сите маркетинг агенции заедно у Македонија немаат толков ефект постигнато како ние со нашите кампањи што имавме. Значи ти имаш, се појавува реклама преку ноќ, 200% се зголемува продажбата. Расто. Нека се пофали некоја маркетинг агенција со такви цифри и со такви параметри. Вие освен... Значи, нема шанси. Значи, преку ног ставно број еден и за... Ние правиме за широка потрошувачка. Дали било за
не знам, детергенти, кафе, зејтин, вода, компјутери имавте, свашта имаше. Свашта имаше. Свашта. Не се број тоа. А маркетингот го правевте само од стил на креирани нели реклами, скетчеви? Реклами не, и награди или примери билборди. Не, и билборди. Фул маркетинг, така? Фул маркетинг. Значи главна беше телевизијата. Уште интернетот не беше толку експлоатиран у маркетиншка смисла. Значи телевизијата не беше главни К15 во емисијата, пошто беше најгледана емисија К15. И рейтинзи врв. Нај погледа, најгледана емисија во историја на Македонија. Тоа се факти, јас. Нема што К15 не постои 10 години, сега да не искочи фалење. Но не е фалење, тоа е така. Тоа се факти. Апсолутно тоа е така. Најфакти се тоа. Мислам така. Кој имаше К15 се празне улици. Немаше луѓе на улица, па така беше. И се чекаше терминот. Се чекаше терминот. Во колку сата одеше К15? Па у 7 негде, сабота у 7, најпрајм тајм. Најпрајм тајм. Е, луѓе сега таа навика ја немаат. Рекламе, па добро сега, види, сега се сменија работи. И тоаш беше телевизија, ние сме правеле, че тие кампањи беа базирани на телевизија. Ние им правевме, значи, ние функциониравме како маркетинг агенција. Ја ти правам тебе план и програм за рекламирање и по други емисии, ако сакаш. Не ти е бито само К15. Радио реклами. Да, фул маркетинг, како сега шо работат сите маркетинг агенци. Билборди, да. Меѓутоа, главниот носач беше телевизија. И емисијата К15. Први во Македонија како маркетинг агенција отворена? Или меѓу првите? Па меѓу првите. Не, македонска маркетинг агенција, мислам дека бевме прва. Македонска маркетинг агенција. Другите сите се филијали. И тие Мекен, Ериксон, и Идеа Плюс, и не знам, и овие, и оние, и са, не знам да не ги сите, беа филијали. Тоа се филијали на светски ланци. Да. Ние бевме македонска, оригинална, измислена маркетинг агенција, најмакедонска, што работеше само со македонски фирми. Сега знаеш, ти си маркетинг агенција, водиш Кока-Кола. Ти си некој дел од некој светски ланец и успуца и некој ќе влезе и ја и ти ќе влеземе и Васко и Стефан ќе се рекламираат. Да. Ама ти ја водиш Кока-Кола или возиш не знам кој, некој такви брендови. Така функционира. Вие имавте најголемите? Не, ние имавме македонски фирми. Ама најголемите? Па најголемите. Најголемите. Па да. Е, Алколоид, например, беше со вас, така. Беше со нас, точно. У нашиот свет, беше. Ако го фатиш Алколоид како спонзор, успешен си. Алколоид спонзор, идете беше, ме. Беше, да, и со Телеком има работено, са големите. Ние има работено, пази, тие беа, ти големите се големи, да, во реце. Ние работиме со многу фирми, са поло, тие фирми не постојат. Здрави живи. Здрави живи, знаеш, се смени пазарот и... Цените се сменети, гледам јас и не бев тука малку, многу е сменето. Последниве десетина години с комплетната приказка маркетиншка и пазарот е сменети, цените се сменети. Вике, се согласиш ли со мене дека денеска се добива подобра реклама на социјални мрежи отколку на телевизија? Шо мислиш? Зависи за кого. Зависи кој ти е таргет. Да, не, види, значи дефинитивно интернетот зима сегде у свет, кај нас уште и ние сме можеби и назад сега, јас колку што знам, јас сум, ти викам, ја не се бавам со таа приказка многу, меѓу тоа знам, слушам, гледам, интернетот од колачот маркетиншки, од буџетот маркетиншки, например, ти си фирма, некоја фирма голема и порано било 5% на интернет, 95% на телевизија, сега обратно изгледа. Да. 95% на интернет, 5% на телевизија, на крај телевизорот излега стане монитор. Сите гледам луѓе, гледаш утакмица на телефон си, пушташ утакмица, гледаш. Не, па филмови си гледаш, се живо. Интернетот, дефинитивно интернетот е. И тоа многу зима замав последниве, ти викам јас, последниве 15 години, ова се случува за Македонија, у свет мислам дека и многу понапред. Сега зависи зашто, не зависи зашто, се е веќе на интернет. Шо викаат не даваш бакшиш цело време? Даваш бакшиш на музика, знаеш да даваш? Или кој не дава бакшиш, бе? Не знам, он се напнал. Не ми пишува некој, не даваш бакшиш. Да, не даваш бакшиш. Шо е работа? Па тој или, ако е музичар, изгледа не знае да свири. Да пишемо, изгледа тапа. Значи, или пее фалш, или не знае да свири, ако не даваш бакшиш. Знаеш да даваш бакшиш? Како не знам. Си фрлал?
на музика? Не сум фрлал, им лепам. А им лепаш? Им давам. Вака? Им давам, да. Ти знаеш за бакшиш, сега ги ти кажам, ова ми се деси у Бугарија. Одамна, се одамна у ствари. И сега идемо некоја кафана тамо. Со некој бугари тука, голема маса, нешто се дешава. У Банско негде, околу Банско, тамо на скијање нешто бевме, не знам, одамна. И две пејачки, бежични микрофони. По маси. И ние со бугари тука 20 души на маса, по маси одат се шетаат и едно доаѓа и застара до мене и пее. И ја бадам пари и давам пари. Оне ги взима парите. И тој до мене бугарин ме удара, вика, шо правиш ти бе, вика. Викам, шо да правим бе? Викам, бакшиш давам. Така ли се дава бакшиш бе? Викам, како се дава бе? У цицки бе, селјак. Викам, какви цицки бе, викам, може моја жена на газата, викам се за колеме тука, викам, какви цицки, викам, шо не можеш да знаеш кој е. И таа се наљути, не су ме навредил. И она е лута, шо не си... Не ги ценам цицките и овој ме напри, вика, ти си бил у кафана, бе, вика, селјачино, лом ме направија ме из кина. А ти културен. Викам, какви цицки, ја дуј да пари, викам, какви цицки бе, викам... Така да вика, ти шлиф имаш ли бе, вика, за кафана, вика? Е, добро, ја смени ли тактиката после тоа? Не, ја сменив, не отидам више таму, да, кафана, никад ти е, вика, да. Да, јас се извинам да не се смеам пак. Смеј се. За жени ме, да не помислат нешто лошо. Не беше да помислат лошо, ја ти... И пеачката се увреди, и ова ме направи за никаде, лом ме направи. Да, ова е обратна прича, таа сакал. Не, така бил редот се, да, сакала, не знам што сакал, кој што сакал, не знам. Се шал. А, многу прич има за вас, барен изград, ваке додека, за да говарам през интервјуа, дека К15 во тоа време многу пари сте правиле од токму од реклами. Можеш ли да ни кажеш од прилика која беше цената за да се добие на реклама од К15? Не сме правиле многу пари, сега ги ти кажам, многу е релативно тоа, многу пари сме правиле. Реклама К15 беше 25.000 евра. Не викај пу, ама кој ќе направи тој 25 милиона евра после, колку кошта рекламата? Да. Е, па нема да. Правили 25 милиони евра? 2,5 милиона нека направи. Значи, преку ног 200% му се дига продажбата. И кој ќе видиш на крај колку пари направил тој, ќе видиш дека рекламата е без пари. Не абе, нема абе. 25.000 евра. 25.000 евра спот. А он ќе направи 10 милиона. Абсолютно, ти треба 100-200.000 евра ти даде. Така? Апсолутно, 10% значи, барем. Не кошта. Значи не кошта, многу е релативно колку кошта тоа. Значи ние денеска не се цениме, човеч. Не се цениме, зависи од ефектот. Абе, може, никој од нас нема ефект како К15. Не, браво. Немаше, ја ти кажам дека од К15 имаше многу голем ефект. Сега, луѓето, знаеш, многу скапа рекламата, многу скапа рекламата, а да го прашаш колку пари има направено од рекламата, а тука кјутат сите. Да. А, па не е убаво така. И денеска е така. Тука кјутат сите, знаеш, многу скапо тоа, многу скапо. Он направил 10 милиона евра од рекламата и рекламата била 20.000 евра. Е, како успеавте? Што е скапо тоа? Не како успеавме, така беше. Не, имавте параметри. Немавме параметри. Сега да седнам со фирма да им кажам 2000 евра. Нема, ќе станат ќе си отидат. Добро да нека станат, нека си одат, па затоа не снимат, нема да снимам сега. Се сменето се. Се сменето, затоа ти кажам и пазарот се смени. Види. Значи, целиот Еснаф се смени, ја на телевизија гледам како се цените. Знаеш колку беше секунда на телевизија у прайм тајм? 30 евра беше секунда. Секунда? Секунда беше 30 евра. Сега е евро и пол секунда, на радио беше 5 евра секунда, ние кој работевме. Добро, ма са не се гледа ни толку. Няма, не се гледа и да се гледа падна тоа. Ма, знаеш како се уништо Еснафот? Како? Со државни пари. Мхм. Државни пари. За избори кои ги даваат тие големите пари, или? Не, ти си телевизија, ја ќе ти давам сега. Кој како дојде на власт, кај мене се сите пари, така? Добре. Цел буџет е кај мене. Добре. Ти си телевизија, да, ја ќе ти давам тебе 5 милиона евра годишно, ќе кажеш секоја вечер на вести дека сум најубав. И најпаметен и дека имам најголем коефициент на интелигенција.
IQ. Разбираш, IQ дека имам најголем и 5 милиона и целиот рекламен простор ти е бонус. Со државни пари, со туги пари, како се уништува Еснафот? Еснафот така се уништи и целиот рекламен простор ти е бонус на тебе. Они... И после доаѓаш ти, ти сакаш да се рекламираш, Стефан, да. Сакам, ама немам пари, колко имаш бе? 3000 евра. Дај 3 месеца ке те рекламирам у вести. Се ми е гратис, се ми е бакшиш тоа. 5 милиона годишно државни пари ќе ми дадат. Јас би размислил вака. Така, секоја власт така го правеше тоа. Кој по директно, кој по суптилно. Така се уништува Еснафот. 30 секунди беше 30 евра беше секунда. Ти што викаш 20.000 евра била реклама. Ти ние бевме ефтини. Ти знаеш и по колку плаќа агенцијеве наши. Тие што снимаа реклами по Белград, по 50, по 60, по 100.000 евра реклама. Збори за едно толку кошта за едно видео. За едно видео. За едно видео 30 секунди. Ние бевме најефтини према ефектот што го имаа нашите реклами. Бевме најефтини убедливо. Како на тие? Луѓето не го знаат, сега викаат 2000 евра, 500 евра, 1000 евра. Не, па така ти кажам, прво со емитување како е. Сега на телевизија е поевтино да се рекламираш него на радио порано. Секунда беше 30 евра. На радио било поише порано? Поскапо било? 5 евра беше радио, 30 евра беше на телевизија прајм тајм. Поевтино у 5 сабајле. У тоа време државниот пари не биле толку настроени кон телевизијата. Како не биле... Сте го фатиле тоа време? Ама не, сме го фатиле тоа. Не, ние сме го фатиле, на крај го фативме тоа време. Ние на крај кога почна да паѓа. Почна се да паѓа и паднаа цените и на имитување, паднаа цените и на ова, и на она, и на се живо. Ние, ние уште, ние ги државме цените. Саш К15 и за тоа башка ние нудевме ексклузива. Значи јас ако направам, ако направиме ние некоја реклама за детергент или за некоја кафе, нема да има друго? Нема друго кафе. Аха. Ние не сме фотомодели и манекени, тоа се ликови. Mm-hmm. Не може то шо Миле и Цацко да кажат сега Форд е најдобра кола и после нареден спот да кажат Опел е најдобра кола. Да. Нема тука, има договор на година две. Имавте соработки со некои за коли? Фирми? Како не сме? Возевте коли на спонзорство? Не. Не. Не? Не сме возели на спонзорство, не сме имале коли на спонзорство. Кои бенефици сте ги имале највеќе ако ти текнува како од спонзорство? Не, компензации сме имале, компензации, меѓутоа на спонзорство не. Значи ние сме имале компензации, меѓутоа не сме имале ексклузивци, на пример, некој бренд на кола да ми дадат кола, јас да возам за да ги рекламирам нив со колата. Не, не. До каде се прошири К15? Колку вработени имавте? Немавме ние. Ми кажа пред ти снимања во дека. Ние сме имали 30 души имавме. 30? Значи вработи, да, 30 и 40. Не е малку. 30 и 40, како малку. Много е, затоа... Продукција, меѓутоа, тие луѓе генерално беа еден период, мал период имавме баш вработени цело време, меѓутоа, главном беа фриленсери, затоа што не можевме да издржиме. Значи, К15, секоја година, К15 постоеше 8 месеци, 9. 3 месеци не постои. К15 се снима од октомври до јуни. После летна пауза имате? Па летна пауза имате, затоа што у лето не се гледаше телевизија и ти немаш, јас ако немам како да ги платам тие луѓе. Тие сите што работе у К15 се фриленсери. Че имавме некоја стандард екипа, имаме монтаже што е вработен, имаме секретарка, имаме некои луѓе, неколку души, ние тројца сме внатре. Снимателе нешто? Друго, не, сниматели, се се тоа фриленсери. Се е фриленсери. Меѓутоа, К15 им беше приоритет, кога ќе почнеме да снимаме, они прво име К15. Така бевме договорени, еснавски. Да. Ако да. Звони друг, нема... Па не, прво приоритет, тоа. Приоритет, да биде... Приоритет, прво да. Тоа, а ти брка си друго. Апсолутно. К15 не се снимаше секој ден по 24 сата, ние снимаме два дена у неделата, три дена, после ти оди си там, бркај работа. Добри идеја ми ова мене ако сакам да се проширувам за да немам проблем у глава плата, фриленсери, плати си. Фриленсери, отварче. Не се плата, колку работа толку. Отварче, колку работа толку пари има. Ама на сите им одговара тоа. На сите им одговара. И он си брка друго, значи ти оваа емисија не ја снимаш секој ден по 100 сата. Апсолутно. Сега ја снимаш у моментов. Слушаш ли ти се, Андреј?
Ти треба фриленсер да беше, треба плата ти дал. Ти утре, например, ти утре нема да снимаш, он утре може да иде на друго место да работи. Така е, па така е. Па што дремеш, бе? Па ја ли треба да, све ли ја треба да ви кажам? Што ова за ебигда? Види, да би ги отворам очите. Види, за, за, за ваква школа се плаки у животот. Па се плака, ја тебе те викта вече да ме научиш да знам како. Научавам. Чекай, сакате мора... фактура или профактура? Да ви да... Донирайте се да ме спасите, да му платам на човекот. Е, добро бе, Васко, на, на, на такви суми, како не дојавте во тој момент да имате пари да купите свој простор, да... напредувате повеќе да. Ние, ние бевме под кирија, после под кирија отивавме под хипотека. Не знаеш што е боле, да немаш да одбереш, уште уште сум у дилема. Кредит. Знаеш како и ти си многу, знаеш кога ме прашат кај ви отидоа парите, викам на гардероба. Тука се заебавме. На гардероба сите пари. На каква гардероба? Пари бе, на толку пари, какви пари ти, кои пари? 25.000 евра видео. 25.000 евра. Добро да и шо 25.000 евра. Едно видео. Добро да и ви колку има такви? Па затоа ти прав... Колку има такви да? Не знам. Јас 25.000 евро живот немам заборав. Две има такви, три има годишно такви. Ај се подели на 12 месеци и подели на, на 20 души. Да виш колку пари е тоа. Да. Што мислиш ти 25.000 евра? Ја ги земам и си ги носам дома по терница. Не, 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 ги имате, ги делите, ги распоредувате на сите. Распоредувате абсолют... на трошоци. 10 души екипа снима. Треба хонорари да се платат на тие. А имавте повеќе... Треба кирија, треба кредити, од кај ние камерите, од дедо ми камера. Ние бевме со кредити цело време. 20 години бевме со кредити. Неам ја од дедо ми камера наследено. И монтажа, и кран, и опрема, и се живо. Почеток од, од нула фактички. Од минус, не од нула. Од минус. Па да. Дивије на аеродром, фала ти за донација од 500 денари. 25.000 евра и со леле, кај на толку пари, колку пари бе? Ај подели 25.000 евра на 12 месеци и на 40 души. Подели да, ги. Па како ќе видиш? Па, не се па много види. Пари. Не се многу пари. Па, не, добро ли кога ќе кажеш, кога ќе кажеш 25.000 евра едно видео? Да бе, да, едно видео, да. Ме, ние сме снимали, ние имавме по 3-4 реклами у циклус. Циклус ти е година дена, фактички да. Цела сезона што сте работали. Да. На толку гледана емисија, на толку влијание. Сум гледал интервјуа твој и викаш дека немавте никаков притисок политички. Како е возможно тоа? Не, не сме имале, па не сме имале, како е возможно? Не притисок не да, да негативен, притисок да ве добијат. Па сме имале некакви понуди, главном биле индиректни, сме имале, са, дали биле понуди, дали не биле, меѓутоа ние не сме влегле никад, нигде. Се каеш ли от ова гледна точка? Не, не се кажам, затоа што онда немаше да постои К-15. Види, ако сакаш... Ако сакаш да имаш сатира, сатира нема пардон, затоа К-15 сите го сакаат. К-15 нема ни ВМРО, нема ни СДС, нема ни ДУИ, нема ништо нема. Се или рендаш се живо, или ништо. Тоест, или не пипај. Ако сакаш да правиш сатира, нема. Ти ако облечеш дрес, нема сатира више, толку е. Било кој. Било која да, опција, не, да ведеш веке... кого ти ке критикуваш после да, сатирата. Да, да. За сатира мора да си комплетно независен, ако сакаш да правиш сатира. Или немај да правиш. Се слагаш ли дека сите јавни личности пејачи што се појавиа по митинзи, по... Па не се слагам, ги гледаш, што има да се и, слагам. И им паѓаат кариерите. Па што им паѓаат? Кој како? Знаеш, вика, дека бевме на власт, многу добро ми работеше фирмата. Кога се смени власта, и вич не ми иде бизнесов нешто у задње време. Да, ама, ама па види оваа работа. Се докажало по изминативе, за жал, Македонија, ако пробуваш сам, еве ви се случи стечен. Ма ние стеравме 20 години. 20 години е сериоз, по два пати, по три, по два пати минимум се смени и едни и други, и трети. К-15 постоеше. Знаеш, имаше много беше смешно, која е ВМРО на власт, К-15, вика, вие сте СДС, кој е СДС на власт, вие сте, вика, вие сте ВМРОвци, вие сте и ништо не и тоа се ти кажува. Затоа луѓето го сакаат К-15. И нема пардон тука. Цела Македонија го сака К-15. И македонци, и албанци, и да, и уште е жива приказката. К-15 не постои скоро 9 години, 10 години. 2014-та ви е?
2014-13 на крај, тука заврши К15, 9 години, 10 уште малку. На... И уште е жива приказката, гледам уште се актуални тие скетчеви. Okay. Ги гледаат луѓе? Да? А, добро, верував дека имате, сте имале многу работа еден куп, меѓуто има една приказна, нели сте отвориле кафана. Како се викаше кафаната? Тутоноберачите. Тутоноберачите. Тоа што се вика сега, сега е многу... Дукат. Дукат е сега. Дукат е сега. Одлична кафана. Тоа беше, тоа ние го отворивме први, беше кафе. Си работил порано со угостителство нешто? Па да, тоа ж го работеме. Пред тоа дали? Не сме работеле. Јас пред тоа држев малку, не сум работел директно. Држевме мал кафечу Чаршија. Према Свети Димитрија, према црквата, малко еден период, и кафичот го отворивме, меѓутоа тој кафич ни беше, ние сме продукција, значи други некои го држеа, стававме луѓе вакви, луѓе такви да го работат тоа, ние директно не сме работеле угостителство. Го отворивте, не одевте ич? Па одевме како не, бевме таму цело време, меѓутоа значи не, не се занимава, не го работиш. Се седиш, се пиеш. Да. А така не се работи. Е па не се работи, ние го нас не беше сврталиште тоа и па затоа и толку трае, добро и стара, 3 години, не знам колку време беше. Каф... Не сме работеле ние тоа, набавки, нешто да работиш, шанкер или да бидеш да менеджираш. Да краде? Ни... Па, ништо чудно. Имало? Најверојатно. Можно, а? Да. Нема угостителство таков бизнес, е, ако па, не си посветен? Ако не си посветен, ма да, види, угостителство е тешка работа, сериозна работа. Мора да го работиш тоа се. На, нас ни беше пропратна дејност, ние бевме, ние сме продукција, ние тоа го знаеме, јас у продукција не може никој да ми каже ништо на мене. Ова вака се снима, волку треба да се снима, толку треба да се снима, тука не може, кафич. Ја имам некој понуди за кафич, да ми советуваш вака да влагам у тоа или да не влагам? Не можам да затоа што не сум го работал тоа, не знам што ти кажам. Дали да влагам или да не влагам, пошиви ја терам продукција, видеа, ако не сум таму... Влези, глед, само да не... Не знам што да ти кажам. Само... Само да се заблагодарам, имаме 2500 луѓе живо, тоа е рекорд на, на каналот. Да, поздрав на сите 2500. Фала ви од срце, кажав да, да правите скриншоти, после да објавуваме на стори. Васко, ова е доказ дека и после 10 години од К15 се појавуваш повторно гледаноста. Огромна, релативно ме следи млада публика. Поздрав на сите. Може би овој момент треба те натераме сите коментари да пишат да се врати К15. Мислиш дека како би се вратило би имало таа енергија? Нема потреба да се врати К15. Не, а? Потреба. Види, се врати. Ние сме живи и здрави. Значи, са малце повеќе сме живи него здрави. Добри сме. Не сме добри стари. Добри, какви има. Абе, добри стари. Добри. Како Федаре да е здрав и жив? Ја мислам дека треба нешто ново се појави. К15 било... Може да се појави, ние сме тука, окей сме, функционираме, близки сме, не сме скарани, не сме, исто сме у љубав, уште... Зашто Македонија, а се, се нешто се јавно као, еве, имало сте тече, одма скарани сте, одма сте, сир народли сме? А, па тоа не знам, тоа треба да прашиш други, ние не сме, ние тројче сеир не ли сме. Сме? Еве, ние сме некој пример што не важи за тоа. Не сте скарани све, окей. Вика, нели, сега ти се ме прашиш, бракот функционира ли? Функционира ли бракот? Функционира, бе. Од 100 бракови, еден да функционира, значи функционира. Вие 99 не сте се нашле. Не сте се нашле. Сите лажете, значи... кој ќе ме прашат дали доволно се познавате. Ти сите лажат таму, уматично. Да? Па, или лажат, или не се, не, се... Или не се баш сигурни. Yeah. Да. Види, ја на 8 јули се женам сега за 3 месеци. Со среќа нека ти е. Зависи кој се нашол, кој не се, жива материја е тоа сега. Некој совет вака можеш да ми даеш? Не само у Македонија, сегде у свет, ортаклук е многу тешка прича. Тешка приказка е тоа. Со ожени ти имаше некој момент сега за... Се оженив, да, и не сум. Беше во матиш, беше во матиш, имаше прич. Бев во Австралија и се вратив и не сум веќе. Ќе дојдеме до Австралија, само не те прашав... Не мора да дојдеш до Австралија. Не е битно. Далеко е Австралија? Далеко, далеко. И ако треба, колку ти трае мисијава? Дока стигнеме до тамо... Имаме муа, ме чекај. Да, се смеат. Праша го, зошто со неговиот YouTube канал лично што почна снима? Ќе го прашаме, тоа е делот со Австралија, фактички, кога си отвори нели продукција. Предпоставам нека за тоа. Нели, тука имам, тука лани снимав. Имам јас. Имаш тоши, своје личен? Тоши се вика, да, имам. Чекай да видам, како? Тосхо и не, то, о... знаеш какво и ент, онако... А, е, Тошо и Тошо. Да.
А ти имаш и своја тука направено. А имам. И зашто прекина да снимаш? Па не прекина. Еве са, ќе видиме, тоа ми е хоби са. Еве дечки, им ставам линк, сите subscribe да му ставите да видиме. Да видат, има таму и музики и скетчеви, има нека видат луѓето, да. Еве ви уште еднаш 1100 претплатници имаш, 2600 гледатки се крене. Нека видат, има таму скетчеви, лани последната сатира сними флани, има еден пратеник таму се вика реплика. Разлика, пауза, барбика, рандом. Да, реплика, не разлика. Чеки да. Разлика имаш. А разлика, има разлика. Ли реплика негде? Нема реплика, само разлика. Само разлика е, нема реплика. Еве во реплика. Последната сатира ти е таа. Таа е. Има и музики. Свириш гитара, има, знам. Свирам гитара, да. Ти интересира многу музика? Како не? Освен гитара, свириш некој друг инструмент? Не, гитара сам. Не си сакал некад да научиш нешто друго? Не те влечел? Не треба, што ке ми е друго? Не ти треба? А музикиве за К15 ти ги изработуваш? Ние ги правиме заедно, да. И јас имам голем дел у тоа, ние ги правиме, ние си ги правиме песните. Таму има многу гитари, тоа све што е отсвирено гитари, се сум јас тоа. И аранжманите си ги правиме сами, и текстовите, и музиките, се. Све сами. Се браво, сами, браво, сами. Браво. Кој беше? Па не кажу и на никој за ова. Кјуто ти вие. Кој беше најкреативен од вас тројца? Се, тоа е тешко прашање. Мораш еден. Не, не сме мерале. Или сега да видиш политички одговор. Не, не политички. Кој беше најбољи? Сите сме, нема најбољи. Ние тројца го направиме К15 најбољи. А кој беше да или секој различен беше на свој? Нема најбољи. Значи нема, ние тројца сме К15 и најбољи. Се кој, да, кој ги пишуваше? Ние ги пишувавме сите, се кој колку имал. Не сме бројале и не сме броја. Мереле и нема потреба. Знаеш ли која твоја реченица ќе ми остане мене лично, верувам и многу ќе се пронедат? Батка не ме викај глуп, она ме викаше глуп. Значи тоа да ми кажеш дали е твоја директна. Моја пачива е. Се, не, види, се што им изговорено, то што се е, тоа моје. Све е твое? Се е моје, да. Даре, тебе те прати тоа цел живот. Да. И сите ние си правиме и тие монолози, значи Бранко имаше Миле Паника, си имаше монолози, Буво Цацко имаше монолози, Тошо си има монолози, тие монолози, јас ги имам и во книгата. Ти ги ставам во книгата, тие се мој текст. Ги користеше тие монолози, реплики на искачање? Гледаш некоја и да ти текне моментот? Зборам приватно, да си издадеш од диско и да и се пуштиш на некоја... Види да ти кажам, не се пуштиш, него. Тие се пародија на... Тие што не знаат да се пуштаат. Да, замисли се, јас со скетчеви да се пуштаат, значи ние. Тие се, како да ти кажам, значи, К15 е пародија на многу работи. На многу работи, значи, еве, ти кажам за Тошо, лико, знаеш, види, знаеш која е поентата на Тошо? Биди тоа што си, не изигравај. Аха. Биди свој. Тоа е Тошо. Тошо има поише димензии, поише аспекти. Има едно од тие, нели Тошо, многу сака да биде, знаеш ја, кој сум, ако ќе видиш гола вода, уствари, нема врска. Нема везе. Зашто нема бе, везе, Тошо крената. Е највеќи манго во град. Највеќи, апсолутно. Највеќи манго. И нема женска што не ми се свиѓа, кога ќе се дотарам. Си го гледал да се дотарам, кога се направам. Што не ми се свиѓа. Што не ми се свиѓа, да. И така. Да. Нема боле. Имаше некој тој период, сега не се сеќавам, не знам, те прашувам, имам слушното дека ви се запарила и продукцијата. Да. Што, како се запали, што се случи околу таа приказ? Се запали случајно и после немаше истрага и така. Што ви изгорева во таа ситуација? Па, имаше опрема многу? Среќа што имаше пожарна таму близко, имаше јавел некој, навечер нешто се случило. Па и изгоре нешто таму, добар дел, имавме некој сценографи. Еднаш ви ми изгорено? Еднаш. Еднаш? Па доста е. Еднаш толку е. Колку треба бе? Влијаеше тоа. Дечки, правите, Стефан направи скриншот од Watching Now. Колку пати треба да изгори? Влијаеше ли тоа на... Не. Не? Па се влијаеше. Да што, на крајот на К15? На крајот. Па не влијаеше, тоа беше така, не се случи нешто. Се случили некои чудни работи. Знаеш, тоа едно по друго, едно по друго, едно по друго и некако спонтано си дојде и така. Отиде, устече К15 продукција, заврши сите по дома. Како се сеќаваш на... Не е смешно уопште. Како се сеќаваш на тие денови? Па не се сеќавам.
Сет ти ме подсети. Не е смешно вопште, ама... Па не се секавам и некам да се секавам. Како се секаваш? Баш не се секавам. Сет ти ме подсети. Гледаш, сум го заборел, ова е. Не е много далечно. Па не е десетина години, 11, 12, не знам колко. Језиво. Језиво. Сет језиво. Случаја пожар. Се иде, не дай Боже. Не, на стечаот мислев на тоа. На стечаот. Доаѓа момент што, едноставно што, крај. Ти добиваш хипотека, немаш да сервисираш кредити, идеш у стечај. Не сме ние меѓу првите од тоа стечај. Од многу фирми, меѓу тоа се случува стечај. Кој што има брак, има развод, така? Така е. Како се случи разводот бе? Па треба да се венчате прво за да се случи развод, нели? Така е, ако не, ако, да. Не, ако не почнеш, не се венчате, нема развод. Нема развод. Нема потреба од развод. Што да. Совет би дал, еве, јас сум млад дечко, не гледам многу млади, што сака да се бават со оваа професија. Значи, што е најбитно човек да издржи, за тоа што е? Вашиот пример е класичен пример на борба од треба минус. Треба истрајност, од минус. Од минус. Треба истрајност и треба да влезеш у тоа и да... Издржиш и да пробаш да видиш да како тоа да изгледа. Знаеш, тоа е целиот пат, многу кривини има. И ортачка работа, ти викам многу, тоа се не е само, значи креативноста мора да биде врвна. Тоа тука нема збор за да извадиш ти производ и да биде тоа гледано. Нашата работа нема врски. Или е добро, или не е добро. Да. Знаеш, ај молим те, гледај го скетчот, многу е добар. Нема многу е добар. Или е добар, или не е добар. Да. Нема фаќање врски за гледаност. А би емисијава, ако не е добра, и нема да ја гледа. Да се издржи тоа, ако се испокарат на првата кривина, тоа е тоа, склоп на карактери. Значи, знаеш колку делчени има тој мозаик, тој пазл за да добиеш слика. Многу аспекти. Сигурно многу, сигурно многу. Не е само карактери се у питање. Джабе, ти можеш да бидеш најкреативен ако си, ако не си а добар за дружба, ако немаш доблес за комуникација за дружба, джаве си креативен, терај сам. Да, еве, викаат, праше го како испадна телевизија да отворат и после да ја продадат на Pink телевизија. Да, отворивме телевизија и Pink дојде да купи, затоа што ние со таа, тоа беше канал, не беше тоа телевизија, мислам. Телевизија, колко време ви постоеше? Телевизија, ба? Година, две, не знам. Две-три години, не знам колко беше. И тоа беше канал. И Pink дојде, му требаше фреквенција, купи од нас. Желко? Желко. Че фактично имам фреквенција. И шо направи со тоа? Ништо не направи. Па види што направи. Сакаше да отвори во Македонија купи, отвори, нешто? Отвори, се испозапослија луѓе и... Која? Не знам колку трајаше. Како се викаше? Кратко време, Pink. Тоа е двич... Не, која година е тоа? Која година? Отприлика? Која? 2011-та нешто. 11-та, 12-та, тука негде нешто. Значи не успеа негова прича. И он отвори телевизија, Pink нешто и затвори. Не знам што се деси после. Ние немавме контакти више. Аха, аха. И продадовме, ние се тргнавме на страна и толку беше. И ние дадовте. Да, наплативте во? Па не, таа имаше долгови, таа телевизија некако беше долгови, ние и така ја земавме со долгови и ја дадовме за долгови. Да испаднеме на од нула. Од долгови за долгови. Да, да не бидете у минус. Нула. Да, да не сме у минус, баш така. Па добро, види, нека те подобро така да не си у минус. Да, дефинитивно. За да не идеш у стечај. Кој ќе буду? Абсолютно. Што правеше после затварањето на К15-тој период? Па ништо јас. Ние отидов во Австралија. Чеки, која година одиш Австралија? Тоа е пред короната. 14 пред короната. Веднаш отидов за Австралија? Па не веднаш, чекав виза година дена, чекав виза и отидов во Австралија. Бев таму 3,5 години, се вратив, само што се вратив, фати короната, таму ги заглавија скроз. Не можев ни да се вратам таму јас. Ја дојдов, најнормално си видам, нели, треба да дојдеш понекогаш. Има вистина твојот живот со тоа малер? Да отидеш во Австралија корона да фати? Не. Има тој малер е најредок пример што носи среќа. Значи јас само што јас ке заглавев доле. И доле е рецесија, доле заглавија Мелбурн посебно. Таму година и пол беа у карантин. Да, ќе не можеш да се вратиш. Нема ни авиони, ни влез, ни излез нема. Ти знаеш што беше најинтересно. Јас само што дојдов тука си видам луѓе, нели, фамилија, другари. И таму фати корона и нема авиони, ни влез, ни излез. Што им се случило? Многу интересно ми кажува
Нели аеродром, аеродромите се совршена институција, тоа никош не затвора 24 сата работи тоа. Да, ама тоа се затвори. Само една работа не се испланирано таму до милиметар, само една работа не испланирале. Што? Дека сите авиони во еден момент треба да бидат на земја доле. Паркинг проблем. Нема паркинг. Па кај да ги паркираат? 90% авионите се у воздух по други аеродроми се цело време. Сите авиони доле, нема летање. Ла ла. Тие джамбо джетите малко се по-габаритни за паркирање. Малко, ги паркираа по писти, по травњаци, по сите. Никој не испланирал дека сите авиони у еден момент доле. Како не го испланирале? Пропад, како може да не... испланира тоа? Што 90% авиони фактички... се нон-стоп у воздух. Да, не, а поради затварање во они треба да ги симнат. Квантас доле, цел квантас доле. Успеја? Или не знам кој, па успеале нешто ги паркираат таму, за не знам ја како успеале. Да, усари, они пошто... Чисто како интересантен момент, ти го кажем ова, ти мене ме прашаш како успеале. Па не знам да ни мало повести таму по нешто. Не, не, како интересна прича, се, не навлага у детали, добро. Како се паркираат. Ти го кажем како интересантно, ви го кажем... Ја, ама ја одма си замислив како е паркиране едни од на писта, на дворот. Ја не можам да си замислам, ти да се јавиш тамо, прашај ги. Па може, ке ми кажеш после ми си. Како? Као ги паркирале? Па не знам како, има за паркирање, има луѓе. Има ли вистина приказните дека, нели, јавна личност е многу успешна, едноставно после таков успех затварање на К15, реално не можеш да работиш се и единствена солуција е, не зборам само за тебе, меѓутоа многу јавни личности кои што се бавеле со јавна професија ќе ги спомнеме да. Новица и како се викаше жена му? Тања. Тања, они татко ми беше со негово биоритам, да знаеш. Добро, добро, се гледавме таму. Таков тип на луѓе како тебе, кои што биле многу популарни, во тој момент одлучуваат поради тоа што не можат што да сиорат од држава заради тоа што тука немаат што повеќе. Беше ли така реално за тебе? Не, за мене беше така реално. Мене не беше битно таму што ќе работам. Ја таму работам, се што. Дали си отиде поради таа причина? Во фабрики сум работел сегде и снимав и правев продукција, значи јас немам проблем. Мене ми беше така ми дојде. Едноставно сакав да сменам небо малку. Ти дое преку глава? Па нешто ми дошло преку глава, да. И сакав да сменам небо. Едноставно? Едноставно, толку, точка. Се правиш, ти тоа е да. Каде беше во Австралија? Мелбурн. Во Мелбурн? Да. Каков град е Мелбурн? Ти кажем, ја не разбрав што е тоа Мелбурн. Тоа е 150 км. Глава е. Само донација ме, се благодариме. Ти се боже за... И ова е со соло се, а ние тука малце го поечуваме го. Еве, Румен Умовски, 15 евра, вика Стефан, поздрави го кишата од Велес. Поздрав до кишата од Велес. Поздрав до кишата од Велес. И вака ние се заработуваме, ние си наоѓаме нови начини на заработка. Не, пази ова пружа, ова интернетов е скроз друг медиум и има многу повеќе варианти него таа ние што сме работеле на телевизија. Јас, најубавата ствар од интернетот што ако успееш доволно беш гледан е што си независен. Што? Апсолутно. Нема кој да ти каже Стефан, ти утре не смееш да го викнеш Васко. Така. А ти знаеш дека у телевизиите тоа се случувало секогаш. Така тој ти е забранет, тој не смееш тоа да го прашаш. Држи муавето скроз. Да. Апсолутно е така. Да. За Мелбурн правевме муавето. Голем град? Голем. Голем. Кенгури, да, кенгури имаш по паркови, по што ти освајат простор. Стварно има на, ширига, на сред град? На сред град, парк, имаш кенгури. Не се опасни? Па не се опасни, ако не ги врегаш. Дали тепале луѓе? Ако не ги псуеш, тепат, ако му дојам, види, ако му, зависи како ќе му придеш. Ако му придеш со лоша фаца, па се... Види, кенгурите се боксери. Подалеку, се и Маја Гери знаат, и карате знаат, се знаат. Што ти беше прва работа во Мелбурн? Фабрика за шпагети. Пакуваше, што правеш? Ги правев. Правеше шпагети? На лента, да бе, на лента ставаш брашно, таму си има машина, тоа си правиш и пакување и се живо, да. А браков што го почнавте, не ви успеа? Не зборам за тоа. Нема проблем. За мојот приватен живот не прав муавет. Нема проблем, меѓутоа за Мелбурн, нешто случки да ми кажеш, има ли нешто за извојување? Нема ништо, луѓе си живеат... Вистина ли е дека која зборат, ако си отидеш од Македонија, отидеш у таква држава, готово, метим леко?
Има ли вистина во тоа? Не знам, јас не го видов тоа. Знаеш, таму таму растат на дрво. Секоја собајар ќе станеме порано, ги береме до ручек и после ручек ги броиме до вечер, додека си легнеме. Да, така изгледа тоа. Не е баш така. Ги имат дружбите кои што ги имаме сите луѓе, ретко, знаеш, тие се големи градови. Јас затоа ти викам, Мелбурн е, ја не разбрав што е тоа Мелбурн, како и сегде сите големи градови. Има у центар некој букет згради таму, што се вика такозвани сити. Другото е ти у Драчево, ја у Кичево. А у Мелбурн? А у Мелбурн, а замисли да си на договараме периферија. Се договараме 5 месеца да се видиме и ќе се промашиме преку недела, не постоиш. Тоа е машина. А со продукција? Сегде е така. Со продукцијата собрав таму луѓе, најдов луѓе, собрав луѓе и снимав. Меѓутоа, македонци? Малте некој македонци, да. Македонци снимаа? Да, да, да. Поскапи се таму. Ти го си го гледа тој со плажата, тие се македонци. Ке си го гледа на која плажа се секира да. Ја го видов каналот, не ги загледав сите. Па тој треба. Не, мислев македонци на позадината. На луѓево со камериве со македонци. На тоа мислев. Македонци. Ги собра, значи, у Мелбурн се јави. И у Сиднеј. И во Сиднеј. Продукцијата ми беше во Сиднеј. Двајца браќа, одлични момци, Омер и Беби Зекировски, со нив работев, они ќе доаѓаат чат пат. Комплицирано е, знаеш, далеко е. Снимавме колку можеме, снимавме нешто. Сиднеј и Мелбурн, колку се 800 пат? Километри. Со кола 7-8 сати. 6. 7-8. Па туавте секој ден за... Не секој ден, они ќе дојдат еднаш и снимаме 5-6 скетча. Аха, ги завршуваат. Која ти беше визијата, планот за тоа или тоа беше за вчерашни? Па не, тоа беше за вчерашни и ми беше визијата да видам, пошто тоа знам да го работам. Тоа ми е работа, тоа ми е професија. Да, да, да. Љубов. И тоа ми беше визијата, меѓутоа не уклапа. Аха. А Бранко ја отвара, нели, ја отвара. Започнува проектот вчерашни, да. Бубо се вработува во влада. Немаше да. Некоја ти таква понуда нешто? Имаш, тоест прашањето би било, имаше ли такви понуди? Не. Не сум имал такви. Не ти се јавува ништо? Не. Не знам, после толку кариера, после толку поминати, некоја телевизија. Не. Знам дека имаш и глумен ово филм. Имам, да. Нешто со таков тип на кариера, не. Па не, нема, види, сите тие работи се ад хок, нема че што да го правиш ти. Не се живее од тоа. Ние живеевме од К-15, ама К-15 ние го правевме константно. Та филм има, да, има филм на 5 години. Еднаш те вика, да. Така да, немаш, има немаш. Филм и ти имаше мисија еднаш, да, утре пали ги снимаме. У петок. У петок, не, кога ги снимаме, па така сега така, да те кажа. Така, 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 така е. Баш така е. Колко време беше омелено? 3 години? Короната ли те врати? 3,5. Не ме врати короната, јас се вратив па фати короната. А ти се врати пред короната? Јас се вратив, ја поема немав дека ќе има карантин. Затоа ти викам, ти кога викаш малер, викам не е малер, него е многу среќен. Јас се вратив овде, седам овде и пак е карантин. Ја поема немав немаше дека ќе има карантин. Некој, значи, карантина. Немаше најави. Почиња март месец у Македонија. Не, декември почна таму. Таму беше порано. Ја два месеци пред да почне карантинот дојдов овде. Зошто? За да си видам луѓе, зошто? Нели треба да дојдеш понекогаш? Чекај, визата ти беше за колку? Не бе, визата, нема врска виза. No. Идеш у странство. Аха. Треба ли да дојдеш некад дома? Да си видиш луѓе? Треба, како не? Е, па така дојдов и ја. Значи, ти имаше фактички план да се вратиш? Јас, не бе, немав план да се вратам. Дојдов да си видам луѓе, треба од време на време да дојдеш дома. На одмор. Ма добро, ако си на одмор, тоа значи дека ќе се вратиш? А тоа значи дека ќе се вратиш, ама не се враќаш, се случи корона. Карантин. Ла. Е па малер си гледаш. Каков малер? Па не знам. Ќе заглавев доле. Да, ќе не можеш. Каков малер? Ќе не можеш после да се. Каков малер? Ќе не можеш после. Обрат, гледаш како не ти јас ќе ти објаснам, ај. Види. А тој период таму не работеа ништо, само дома. Не знам. Па не знам да не се слушал со пријатели таму каква била ситуацијата. Некој работеа, некој не работеа. Кај нас беше лош. Карантини, кај нас беше тоа, па не, таму беа година и полу карантин. По-ригорозен карантин од кај нас? Најригорозен у свет. Страшно. Таму беа, таму беше тапа. Ја ти викам, ти викаш зашто дојде. Нели идеш у странство се, идеш на игрик, си дојдеш дома, нели, понекад. Бе нормално, да. Е па така дојдов ја.
Не бе, јасно е дека луѓе идат у странство, се враќаат да си имаат фамилија. Нормално е, од време на време ќе дојдеш. Ти фали. Па ме не ти фали, нормално е да дојдеш. Така бе, апсолутно. Идеш у странство и делит ли ода ги? Е, нормално, не можеш да забореш ти што си поминал толку време. Ме ќе дојдеш чат пат, сите што биле у странство по 100 години се, па биле 100 пати овде. На нормална пора. Ја мислев да не, има луѓе што идат у странство, не се сноѓаат едноставно. И се враќаат. Па добро де. Војко ми беше Америка, например, човекот 6 месеци се враќа, вика, не можам таму, друго е. Кој како му залепи? Кој како ќе му залепи? Па да, и јас не сум нешто воодушевено, тоа што го правев таму, така да не ми фали. Што правеше короната? Што? Короната што правеше, додека беше? Со вчерашни, како работевте, која беше твојата улога? Па снимавме ли, аз бев у креативен тим и играв вчерашни, ако си видел нешто. Гледав. Гледа, да, да, супер екипа бевте. Што се случи со тој со тој проект? Тој фонд го затворија. Тој беше некој фонд, не знам, амерички, европски некој, и тој фонд го финансираше вчерашни. И се затвори фондот и нема вчерашни. Прашуваат, читам, колку скетчови имавте снимено ОК 15? Оо, тоа тешко се брои. Многу? Па многу, не знам. Стварно не знам, вака грубо сега ме враќаш на по циклуси по 20 години. Па би требало да има... Малку поблиску микрофонот ви кажа. Извини, поблиску, чекам малку каде по... Вака, е, вака, тој много, вика... Тоа е многу батка. Тој таму вика? Тука пишу, е, тој таму вика. Па кој пишува Дарко Јовановски тука? Инако и до 3000 гледачи, додавме рекорд, направивме. Па и толку скетча има отприлике, мислам. 3000 за 3? Да, да. Си извади сега. Да, не узмено. 3000 скетчово? 3000 би требало да има. Човече да си... Вака грубо, сега ти викам гласно и гласно размислам, ако 3000 би требало да има. До кај од луѓе опраша го, дали се сеќа на фирмата што му става Гипсо студио? Да, да не ти текну. Е, уште една донација. Гипс, както што му ставали студио? Гипс карта што ви ставали у студио, дали се сеќаваш на фирмата? Боже, да, која боја беше гипс карта што ви ставали? Андреј, види само со... Не се појава. Ке среди Андреј се што треба. Сакам да те прашам, дали после вас има некои дечки според тебе што баре малку наликува? Би сакал да ги споменам Солзи и Смеја, например. Дали си ги видел? Како да, функционира? Да, они беа и во Австралија, запознав јас со нив. Види, хумор има, но дали има после нас некој, не можеш мене да ми прашаш што. Значи, треба да има и има, има многу варианти на хумор, се треба да има. Са, дали наликува на К-15? К-15 наликува на К-15. Дали е добро како К-15, мене ме прашуваш? Не, нема, не ги споредуваме уопште, меѓутоа... Да, нема споредба, сесија тоа е различно, Солзи и Смеја си те рад. Какво мислење имаш за нив? Добро. Да, мислам дека се одлични дечки. Добро мислење имам, одлични, супер, си те рад. Си те рад. Што, не знам, не ги пратам ја нешто, не знам дали работат у моментов. Ја не знам, тоа ма беа многу... Не знам, не знам, има многу интересни скетчови. Они имаат турнеја исто у Австралија правеа. Неко таму се запознав јас со нив. Добри се, се е тоа окей, супер. Одлични се. Па, да. Знаеш што е интересна тема, сега ми текна баш во моментов. Правевте скетчови и сатира на, еве, например, не знам, опфаќавте и теми со жени, и со политика, и со обществен карактер, и со, не знам, со се живо. Со се живо, да. Да, да, да. Во денешно време некако се сменија израсна закони за говор на омраза, за ова, за она, 300 тракатанци сега има. Во ваше време како беше? Имавте ли таков притисок немаше, како сега што има? Немаше, немаше таков притисок сега нешто, да, сега тоа го гледам. Се добро и ние не работиме сега, не работиме одама. Гледам многу стана осетливи луѓето. Не знам дали има простор за таков тип на сатира како ние што правиме. Многу сите осетливи нешто стана многу, да, говор на омраза, со столичко здружување, денес како кажеш, потикнување на... Не знам, на меѓуетнички, на Шиомига Джура, на... Па не знам, тие исто... Нешто многу осетливи стана луѓето, многу гледам... Ја немам Фейсбук, само гледам ке ми пуштат чат пат, гледам, но многу хейтеризам има, многу тоа омраза, некоја... Се е тоа неко стрешено... Чекаат грешка... Чекаат некоја грешка, чекаат нешто, не знам...
Како беше ваше време? Па и у наше време беше, ама не беше толку, можда и ние не сме го приметувале тоа. И не знам, малку е чудна атмосфера, знаеш, пази на ова, пази на она, па немојте за ова, немојте за она, аз гледам. И со вчерашни имаше такви некои моменти, ко правеа, пазите, немојте ова, немојте за ова, пазите за ова, како ги кажете, пазите за ова, пазите за она, знаеш, ние... Имавме, К-15 имаше многу сериозна сатира, многу остра сатира имаше у К-15. От тој аспект те прашувам. От тој аспект, сега ќе ти кажам, па не знам тие скетчеви сега кога би ги снимале, не знам како би поминале, стварно, не знам. Гледам што се случува... Ки насуткал мене одма. Се, и ти насут ли? За 10 дена. Што мајка бараш на суд ти? Па се насмеав. Кај што не треба. Се на... Кај што не треба се насмеала, така? Знаеш, преска што правевме муабет. Кај се смееш. Се више не е ни битно што викаш, не е битен муабето, се да пазиш како ќе го погледнеш, да не помисли дека го гледаш попреко. Види, кога ми кажа преска за затвор кога си бил, има луѓе на погрешно место, погрешно време. Се насмеал, како тебе некој. Не, гледаш се? Пак се смеа. Сега пак ќе биде проблем. Добра. Не, види, јас се слагам дека треба малку дима, не малку, туку треба да се внимава, нели? Нема што да се види. Ама претеризам се некој претеризам, работи. Сега ти кажам, ни у К-15 прво нема ни еден вулгарен збор. Нашиот хумор и сатирата посебно не се базирала на вулгаризми, кај нас нема псуење, нема не се базира на порно изрази. Аха. Не се базира на тоа хуморот, не користиме вулгаризми, нити сме псуели у К-15, нити ништо. Имало, например, Бубоко збори кавачки, деве да го ебам, ама тоа е да, жаргон, добро, ама не, ама не се базира... Јеби ga, ако кажеш... Јеби ga, да, да. Јеби ga сме викале, да, ама да. Не се базира на вулгарни зборови, вулгарни. Тоа се делови од телото, сите вулгарни збори, само ние сме и крстиле вулгарни. Види, ама у денешто време поише ќе те оста да пцуеш отколку да има став, тоа е проблемот, да не навредиш некој со ставот. Е, тоа не знам, не пратам у задње време, да, знаеш. Ти треба да ми раскажеш малку. Се смееш и... Нема везе, мојата ситуација... На суци за смеење? Не, види, не дека е само смеење, Лата за раскажа многу гласно си ситуација и јас бев со забите многу широк изгледа и така им делуваше на луѓе. Ке видиме што ќе биде. Здрави живи. Здрави, здрави, здрави живи. Ти викам ја не се смејте, не е смешно, вие се заебавате, еви ве. Не е вика... смешно бе. Чекајте да пробам. Мора да имаат регулатива медиумите, мора да се пази што како се каже, што се пласира во јавност. Така да, треба, да, да, да. Така и треба, и треба. Така вика треба. Цело време малку да те прашам за Цацко. Да си направим ове. Што човек нема, беше? Нема да ме прашаш за Цацко, си супер човек. Цацко ќе го викнеш и он ќе ти раскаже за него. Право си. Он е супер човек, ја немам намера. Јас зборам за мене овде сега. Право си. Право. Цацко си е супер, јас зборам за Васко. За вас. За Тошо. Управо си. Цацко си е супер, Бранко си е супер, седе се супер. И ако го занима некој, може да му се обрати. И да го праша како е. Слушате ли сега? Да. След ќе го викнеме Бубо, ќе го давам да зборам за други луѓе. Не, и така треба, и така треба. И приватно и јавно, народ, немам потреба. Цацко си супер, добар е. Одлично. Пошо фала си... на прашање, кажи му на тој. Да. Добар е, фала на прашање. Да. Праша го што тренира во младоста, малку да ги вклучиме да има интеракција. Тренирам младоста. Јас сум ѓурец, јас сум ѓурец, меѓу другото. Ѓурец. Биш професионален нај. Стварно? Јас имам подводен филм имам награда за филм, специјална награда имам за камера за подводен филм. Ти си чул за тоа? Не. Ке го најдеш Океаника, нека го најдат сите. Океаника се вика, Васко Тодоров на YouTube. На YouTube го има? На YouTube. Сега ќе отворам. Тој филм, ја знаеш ли кај Гњурев највише? Бермудски триаголник. Его? Бермудски триаголник. А за што се работи? Подводен филм, подводна видео разгледница. За што се работи? Има една желка и требаше да се земеме. Нема, за што се работи, евате? Таго бе прашање, за што се работи? Абе, Стефан бе. Корал и што го посадив. Ја една желка има што многу се сакавме.
и требаше да се земеме, ама не испадна. Ништо, да. Па ја се работи. Ја гледам, види, ја гледам причала желкава да си оди дома или кај одиш. Си оди, е па кај е? Сценарио може да снимали, не знам. Најсценарио. Ола го снимаше ти? Јас. Таков со со да со ставе со спремен со се. Со се, со се. Со какво, со како, како викаш, вакво? Вакво, да, со вакво. Со боца. Со боца, да. Со плинска. Со плинска, да. Па имаше една ми правеше интервју одамна беше ова. Колку се не и новинари кај нас што се занимава со новинарство и се пази ми прави интервју баш за гњурење. Зашо се работи филмов прашу? Викам, запиши се, зашо се работи филмов? Алалда ми. Млади што се сакале и на крај ке се земеле за малку, да. И ми прави интервју и викам, запиши се ги изразиве. Не знам кое списание беше. Тоа пази не се ни гњурачки некои изрази има таму и се кажам, нели интервју тоа е, не знам, Стефан прашува, Васко одговара, така? Пишано интервју или? Пишано, пишано, часопис, дали беше, не знам, теа модерна ли беше, не знам што беше, от тоа некои тиражи има, и се пази, интервјуто има таква конструкција, и се кажам, викам, боците за гњурење, во боците има компримиран воздух. И она напишала наместо компримиран, контаминиран воздух. Тоа не е печатна грешка, тоа се вика неписмен. Тоа нема врска со печатна грешка. И целиот тираж оди у продажба и ја се јавам, викам, што направи бе, девојко? Извини. Како бе извини? А чеке, тоа ти е твојата изјава, фактички. Луѓето мислат дека ти си го кажал тоа. Па што да мислат? И ти не треба да се гњура, читаш тамо, Васко Тодоров вика дека во боците за гњурење има контаминиран воздух и се викаш кој е овој кретен, бе? Што му е на овој будала и вика. Не треба си гњурет за тоа, тоа не е печатна грешка. Има такви за тоа, ја и со резерва ги зијам тие, знаеш, вика пишуваше, напишале за ово, ја и ти имаме украдено милион евра вчера. И пишува, пишува тоа. Да, да, да. Мене 10 пати ме ожение у медиуми. Требаше да видам у затвор за полигамија, тоа е кривично дело. Кјути шо не ме омажија. Среќа. Викаат, зашто не се остали како сопруг и татко? Дали ти е тоа криво малку? Приватна тема и рече дека не кеш да збориш? Не кем да зборам и нема што, нели ти е криво малку? Да, многу ми е криво, кажи им тамо, не знам. Напиши му на тој, многу ми е криво, да нешто помогнете ако може. Дока е време, нели ти е криво малку? Не, знаеш, тие ми се добри прашања. Вика, како ви текнуе? Како да ти кажам како ни текнуе? Како ви текнуе вака кога правите скетчеви? Викам, не знам како ни текнуе. Се, да ми текнуе. Тие се много интересни прашања се тие, да. Да, еве ти на... Нека даде социолошка анализа за родовите улоги во нашето обштество. Родител 1 и родител 2. Пратиш тоа? Пратам, да. Мислен ги имаш на таа тема, не или... Немам. Уопште, види, и на, е, на таква тема се, било што да се каже, идем у затвор, така да, осте добар ни е живот. Тоа LGBT, ќе прашаш, ќе викнеш некој. Треба да викнам да си направам муа. Они се многу напред со материјалот на таа тема. Да, да, да. Они ќе ти објаснат све. Апсолутно. Ние сме по-старомоден сум, ја малку, не ги разбирам тие работи, ја сум old fashion малку, диносауруски. Така. Не ги разбирам, ке викнеш, има, има по-модерни за оваа тема, што се по-упатени. Апсолутно. Такви некои ке викнеш. И јас да ти кажам, ако сум млад, некако не сум модерен па, на таа тема. Па добро, сега види, секој ствар на вкус е тоа. Ау, некој тетка имал задавање, Васко. Тетка имал задавање? Така пишал. Добро. Пошто седиме со, со редослед на твојов живот, да? Коронава беше и книгата, кажа, спомнено да. Правена. Кажавме дека имаш продадено многу книги. Беше, да, и околу сега би требало 2500-3000, мислам дека има продадени више. Не ли мислиш дека тоа е показател дека може би треба да поработиш на биографија си? Размислувал ли? Не. Не размислувам за тоа. Не си прв што ме прашал, што би, да спишам биографија, јас? Па некој да не, ти изработи не, за не, тебе. Не, не, не. Зошто ми е тоа? Па лично сега не сакам да те... Некам не ме занима, јас ти викам, јас мојот приватен живот не сакам да го ставам на тапет? Јавен убив, увид.
на јавен увид и да го читаат и да го гледаат. Мојот приватен живот си мој, јас никогаш сите емисии, за тоа ти кажа Преска, не кема дискутирам. Јас сум прекинувал многу пати, сум бил гостин во многу емисии. Мојот приватен живот има некој што имаат јавна професија како јас што се бавам, сакаат да прават мојот, јас сум жена ми, знаеш, многу се сакаме со жена ми, многу сум заљубен. Многу сум мојам, ја не дискутирам на такви теми. Добро, тоа е твое право. Не, тоа е моје право. Јас сум овде, ти зошто ме викна мене овде? Заради мојот минат труд. Апсолутно. Не заради тоа колку сад фрлам ѓубре дома. Апсолутно, апсолутно. Па за тоа правиме муавет. Апсолутно. Заради мојот минат труд, ја ако работев во Бурекджилници, ти немаш да ме викнеш сега овде. Ти ме викаш заради тоа што сум ја, тоа што сум и тоа што го имам направено. И ја само за тоа правам муавет. Има некои луѓе сакаат да зборат, знаеш, ја многу дома ми е вака средено, гарнитурата ми е тегет. Со жена ми пиеме тегет, гаки се шетаме дома, знаеш, се тушираме заедно. Си некој сакаат тоа да зборат, па овие раскинале, па овие се земале, па многу се сакале, па после се мразат, па се плјукаат. Тоа е за мене малку селски панагюр ми е тоа. Јас за мојот приватен живот не дискутирам. Шоу бизнесот како, како тема го сакаш? Пошто тоа подразбира и шоу бизнес. Го сакам, секој бизнес си го има цехот, го сакам. Тоа го работам. Да. Па види, приватноста на јавните личности се подразбира, мада секој има право се дали сака да збори некој, или некој, не. Некој за, вика за тебе се збори, мене знаеш што, јас пошто не сакам да зборам и сега доја некој, седим вака, емисија, вика за тебе се збори, викам чек, стој. Викам за тебе, знаеш ли што се збори, бе? Живо иде емисијата. Вика, не знам, викам, некаш да знаеш. Кажи ми, ке ти кажам, после емисија срамота, ја викам, луѓе гледаат сега, викам, не ти кажам за тебе се збори, како бе за тебе се збори. И така има, не, има некои сакаат такви муавети, јас и ти може да си правиме, видиш, убав, може да си правиме. Не, ја мислам нека на, да. Еве, саат и 40 минути тераме, мислам нека е супер, ја и погледа. Добро сме, и знаеш што ме чудиш, не ми се примоча уште. Не. Стати 40 минути, не ми се примоче, тоа значи добар е муабет. Добар муабет е тоа. Добар е, не ти досадил муабет. Отличен е. Добре, дечки, гледам дека и вие сте многу задоволни. Каков батка си ти? Така ви кажат. Поздрав. Шо преш моментално? По моментално, па работам. Правам некои реклами. Сега баш правев некоја радио реклама, радио и видео за на интернет. Имам некој филм у најава. Со една екипа добра. Се споивме. Имаме филм нешто, април, мајки се снима филм и тоа да, е интересен тема, филм е. Толкова, да, филмот е многу интересен. Не е за риби, филмот така? Е, не, ким се јави, ким се погоди, но вие што прашаа за родова. Филмот е со травестити. А јас ки играм, у ствари нема што да играм, јас сум джандар пред пензија. Ла-ла. И у ствари нема што да играм ја тамо. Нема. Така, таа пишувана за мене, таа улога. Ла-ла, таа што ќе биде. Многу интересен филм, градски, многу, многу людска прича, многу интересна прича ќе биде тоа. Со травестити? Со травестити. Има у Скопје травестити? Па зашто да нема? Не, зашто, дали има? Па ке има, ќе се појават. Зашто да нема? А кога? Сега ќе се снимава? Сега ќе се снима, да. До година може, ќе излезе до година ова време. Негде април, мај ќе се снима. И ке, баш е интересна човечка приказна е. Баш ќе им се погоди и на ти, и на LGBT. Да. Много е людска причата. Без разлика што е, што има, како има. Баш има една многу човечка динензија. Финансирани ли сте од тие здруженија? Има ли нешто? Па, од тие здруженија не. Тие здруженија... Не знам дали финансираат. Па има причи такви. Па има, не знам. Пошто некако се актуализира... Не сум јас. Значи, друга екипа е... Јас сум ангажиран у тој филм само. Аха. Не знам... Не учествуваш во пишувањето во... Во пишувањето, да. У сценариото, како со работник на сценариото, сценариото е извънредно. Го напиша, млади глумци се тие, одлични играчи. Супер се. Некој од нашите познати има, ако сакаш да спомнеш? Кој ќе игра? Па не можам да ти спомнам зашто кастингот сега се прави. А сега се прекастинг. Не би сакал пред рака да зборам. Океј, океј. Кастингот уште не е направен цел. Океј. Дечки, ке има глумци. Ако нешто имате да прашате слободно,
Еве тераме сади 45 минути човекот да го оставим и да се измоча на рад. Јас не би се мочил, не е проблем. Е, што не ми се прибачи, ако ми се прибачи, кое... стана мислиш кое... што праша. Е, види се, габа се. Кое, кое бабчо? Цело време пишува за бабчо. Што е бабчо? Бабчо, кој е бабчо? Бабчо не е другар, играш у К15 лик, изваредан, одличен. Не знам бабчо не знам играш бабчо. У многу скетчеви. Бабчо, знаеш кој е бабчо? Беше млад, бабчо е тате. Младиот ли беше бабчо? Тате, тоа е како стапшо и го имаше у скетчеви, играше Френк Териер, тие епизоди, Иверица, порно звезда од Бугарија, играше Аспарух, Калашников, ако си гледал тие епизоди. Ше ти да пишам ја бабчо, бе, зашто не ми текнува бабчо? Тате со научени, како си го видел, сигурно. Добро. Јасно ми е. Текна кој е ликот? Како не, како? Како не? Па добро, имавте многу ликови се. Имавме и женски ликови, имавме купи Јасмина и Василика и Анче и Вале и не знам Кате, имавме, имало ликови у КП. Имавте многу ликови. Имаше како немало? Праша го дали знае колку излези има од кризата во Македонија. Колку? Слушај, ти прво да го прашаш него колку улази има. Колку влезови има ќе го прашаш. Прво, после ќе бараме излези. Многу. Прво да видиме влезовите кај се. Влезовите се проблем кај нас. Е, излези ќе бараме. Излези ќе бараме. Излези ќе бараме после. Ема, кој праша? Тате Андреевски нешто пишуваат. Ендрю Тейт, не го знаеш ти Ендрю Тейт. Или го знаеш? Како, не го знаеш. Ендрю Тейт. Не, битен, уопште не е битен за него. Нешто сакам да те прашам, на интервју видов дека вие го имате наполнето градски стадион со 17.000. Да. Не ми беше јасно што правевте таму. Концерт правевме, скетчеви и песни. Скетчеви правевме? Стадион, да, на стадион и скетчеви и песни правевме. Ние први, ние сме први домороци, у ствари, што го напунија стадион од 95-та година. 17.000, уште не беше набрен цела јужна и двете... Истоки запад до пола. 17.000, до пола и поише. Да. Со хеликоптер. Со хеликоптер до. И скетчеви бравте на скетчеви и песни, и музика и скетчеви, да. После тоа имавте нешто такво слично направено? Па во Охрид направивме уште еден и во Австралија имавме 4 концерти. Јас пред да отидам. Имавте турнеја? Да, турнеја имавме во Австралија, да. Стварно? Да, направивме таму 4, 2 во Мелбурн. Па јас после тоа отидов. 2 во Мелбурн, еден во Сиднеј и еден во Перт. Направивме уживо настапи, не сме имале, знаеш зашто? Затоа што тие, ние сме можеле тоа да го правиме, тие настапи уживо, ние сме друга, друг тип, ние тоа што го правиме, друга динамика има. Знаеш се, ти вика стендап да правиш, нели, стендап, стендап. Викам, дечки, јас ќе направиме стендап, ќе направиме текст саат и пол, и ќе излезам. Утре вечер, ако сакам пада ве соберам, треба нов текст. Ние сме така функционираме, тоа е таа димензија интересна на нашата работа. Значи скетчот се снима сега и го пуштаме. И толку. Добар е скетчот, да, супер е скетчот. Дај се друг. Ма стендап комичари. Друго е со пеачите, тој секоја вечер пее иста песна. Така? Не сте сакале вие така? Секоја вечер. Не, не сме сакаме, ние не сме пеа, значи немаме ние друго е, значи театарска представа се игра 100 пати, театарот е друга приказна. Ние нашата динамика е другачија, ние па зашто и не ги патиме тие скетчеви ние? Значи скетчот е готов, се снима, се монтира, го гледаме, да, пукај, пуштај, одиме на друг, одиме на трет, одиме на четврти, ама... одиме на што? Стендап комичар е Тино Јатана сум им бил. Они истата причаат терат цело време, не, само окей. Различни градови, не, различни стендап се види, прави. Они си се уредо, јас, на мене таа приказка ми е, ние сме на друг тип на работа научени. Значи, немам ја ништо против тоа. Сесија тоа воре, тоа е друг тип на медиум, можам да кажам, на интерпретирање на се живо. Ние сме продукција. Викаат, монологијата на Тошо ми е најдобра книга од македонски автор, особено монологот Кул. Чекаме втор дел. Пак има, може и втор може дел. Може би втор дел треба да размислиш. Ми викаат да те прашам за стриповите, малце да те навратам. Какви стрипови сте правили? Ау, за тие бе како дечи стрипови, ама тоа беше обити, не успеа ништо тоа. Направивме неколку броја. Еколошки беше стрипот и беа тие гликови нацртани баш како мали деца, Тошо, Миле и Цацко.
Па и издадовме неколку 5-6 броја, меѓу тоа не се исплатише и прекина. Тоа да, немаше, да, немаше продаж. Не се исплатише. Васко, на крајот на ова долго интервју, мислам, се надам дека убаво си помина. Да, да, баш ми е драго и пријатно, и супер. И многу сум среќен што дојде и им е ваква гледаност и ми ја кажа чест, за мене е успех, човек поздрав како тебе. Поздрав сите што гледаат. Да, човек како тебе што дошол на овој подкаст и фала ти за поддршката што дојде. Би сакал на крај човек како тебе да каже некој збор за, нели, младиве некако се подразочарани, сите главна тема не да си одиме, а еве јас сум млад дечко, јас верувам дека се уште во наша државичка има простор за успех. Ете некоја мотивацијска реченица, може би како за крај би било најубаво. Мотивацијска реченица вака. Значи, јас после коронава посебно, цел свет е у рецесија. И не е таа приказна ништо спектакуларна, како што ние имаме и не знам и дали била и пред тоа. Нели, ние, знаеш, ние вика 40 години сме у Америка, у Австралија и имаме куќа. Да, за 40 години сите имаме куќи. За 40 години сите имаме или куќа ли е, стан ли е. Ништо спектакуларно, целиот свет е сменет, така да не знам што може да им се деси спектакуларно ако си одат от тука. Да, ние сме какви што сме. Кај нас е криза, и вакво и онакво е, вакви сме, онакви сме, сегде, меѓу тоа, нигде не растат на дрво. Да ги береш. Кој, секој нека проба, знаеш, нема луѓе, јас отидов, ја на 50 години отидов. Сакав да сменам небо, не ми беше битно да одам на печалба или да правам кариера негде. Но ставно сакав, така ми дојде. Да. И ако не отидов, ке ми беше криво. Јас тоа се одене млади години, сите млади, сите што сакат, нека одат, нека видат. И ке се каже само. Сегде е различно. На кој како ќе имам секој со хороскопот. На кој што ќе му се падне, хороскопи? Знаеш. Јас сум у пилевски хороскоп, сум Боранија. И ризи бизи. Да. Јас сум близнак. Фала ти да, многу уште еднаш кај што дојде. Драго ми беше, баш ми пријаше муабетов. Да. Поздрав на сите. Фала ви на вашето бевте со нас изминативе 2 часа. А вие што гледате подкастов од како завршил лајвот, не заборавајте да поддржите со лайк и сабскрајб. Се гледаме во петок во нов подкаст. Фала ви на целата поддршка и добра на